утро, добар ден и лесен, релаксиран петок ви посакувам. Денеска ова утро точно во 6:25, во последниот петок од овој долг месец јануари, кој според многу анализи и статистики вистина важи за еден од најдолгите, а и најтешките за издржување месеци со оглед на тоа дека веднаш следува после дочекот, односно пречекот на новата година, кога луѓето навистина се изложени на многу издатоци, на многу трошоци, набавки на новогодишна трпеза, набавка на подароци, празници и ред други работи, зимувања и се она што овој прв месец во годината некако природно сите го правиме, односно знаеме да потрошиме и повеќе од она можеби кое што сме планирале или сме биле во можност. 1. февруари е дури во четврток, значи до февруари имаме ние се уште јануарски утра за кои што ќе коментираме и за кои што ќе бидеме повторно поврзани и заеднички ќе го стартуваме денот. Имаме прилично пријатно утро, сам 6 степени над нулата, што значи дека последните две денонокија на вистина имавме драстична промена на временските прилики, многу чудно покачување на температурите, кое кај многумина предизвика главоболки и некако некоја чудна поспаност, што значи дека на сите нам ни е потребно телото да ни се адаптира на оние минусни температури до минус 8, 9, некаде и 18, минус 18 степен имавме пред 3 дена, а сега нагло имаме високи температури кои што допираат до 10 степени. Веќе кога ги споменав температурите, ајде да го погледнеме прегледот какви прогнози ни предвидуваат. Во западните делови претежно ќе биде сончево и тивко денеска, во источните делови сончево со мала до умерена облачност и со умерен до засилен ветер од северен правец. Во Скопје сончево со мала до умерена облачност со температури до 10 степен, минималните во текот на ноќта достигнувале до минус 3, малку посвежо е во западниот регион до минус 6, а доста потопло е секогаш во југоисточниот регион од 4 плюс до плюс 15 степени над нулата. Идентично време не очекува и утре, со малку пониски температури до 12 степен на југот, но во главном тука, по графиконот, тука се движат во рамките на она што денеска ќе го имаме, така да верувам дека и целиот викенд ќе биде пријатен, јануарски последен викенд кој верувам дека убаво ќе го искористите. Што се однесува до оние занимливости од рубриката на денешен ден, еве накратко да се подсетиме на некои настани, можеби на кои и вие ќе се присетите, како да речеме, јас бев многу мала, но се сеќавам дека доста имам слушано и читано за оваа случка во 1972 година, авион на компанијата JAT DC-9, кој летал на линијата Копенхаген-Белград, се урнал во Чехословачка поради експлозија на бомба, патнички авион беше ова, загина 26 патници и членови на екипажот, преживеала само стюардесата Весна Вулович, која го преживеала падот на авионот на висина од 10.000 метри. Тоа е вистинско чудо и огромна редкост некој да преживее ваква голема авионска несреќа, но со среќата никогаш не се знае кој е нашиот среќен ден. 1990 година на денешен ден починала филмската актерка Ава Гарднер и на неа се сеќавам. Значи, тоа беше една од најоние прекрасни холивудски убавици кои што вистински го освоиле филмското платно. Холивудска звезда од 50-тите глумела во 60 филмови, помеѓу кои Босоногата Грофица, Мамбо, Снеговите од Килиманджаро, Сонцето повторно се раѓа и така натаму. Има уште доста занимливости. Еве да речеме, една од последните која што беше токму пред стартот на пандемијата и предизвика голема жалост кај тинејџерите, 2020 година, на денешен ден, кошаркарската легенда Коби Брајан загина во хеликоптерска несреќа во Калифорнија заедно со неговата керкичка.
Ете, тоа беа дел од занимливостите кои што ви ги издвоив за денешниот 26. јануари, последниот петок во јануари месецот. А сега да видиме што ви подготвивме денеска со Тимот. Знаете дека веднаш после краткиот преглед на денот ги отвараме телефонските линии, тоа е од овој момент за 10 минути. Првата тема е власта се разработи предизборно. Промовира старо нови патишта, инвестиции, медицински апарати и така натаму и се фали со реконструкција на обичен пат до Блаце, наместо автопат. Потоа се разбира имаме прилог кој што го правеше колешката Ирена Спировска за нутриционизмот, ке ни биде тука Антонио Велковски, ке ни говори за сезонското овошје и зеленчук и за сите придобивки од истото во овој зимски период. Па повторно ќе ги вклучиме телефоните. Слободанка е задолжена, нашата Слободанка денеска за гости, а нејзина прва гостинка ќе биде примариос доктор Татјана Спировска, специјалист по анестезиологија од Аџибадем Систина, со која што ќе говорат за третман на болка. Што значи болка и како истата се препознава и се третира во современи услови. Потоа ја отвараме и втората тема, поврзана со пресудата за Ласкарци, која беше вчера една од темите на денот. Вкупно 39 години затвор за обвинетите. Што мислите, дали судот пресуди правично за сообраќајката кај Ласкарци, во која загинаа 16 патници? Уште една гостинка ќе има нашата Слободанка денеска, тоа е Лили Чили, музиката на Лили и звуците на незината гитара. Петочки денеска ќе не подготват дека стартува викендот, па можеме малку да се опуштиме во однос на останатите денови. Во 8:30 ги вклучуваме пак телефоните. Практично цело време имате можност да ни зборувате, да ни се јавувате, да ни коментирате на слободна тема, како во петоците секогаш имаме слободни минути. Па ќе имаме нашата Ирена Пепелјуговска во живо на линк. Ке разговара со Христијан Крстевски, дипломиран драматург, член на Театарот за тебе, за некои интересни представи како представата Мобиленд и на двајца гледачи ќе доделиме влезници. И потоа до крајот на нашето дружење, повторно ве вклучуваме на телефоните и повторно имаме можност да разменуваме многу нешта поврзани со актуелни теми и со секојдневието кое што не ни е розово, но веруваме и сакаме да мислиме дека на вистина од 8 мај па натаму ќе имаме малку по достоинствен живот за сите нас. Нутриционистите и докторите велат дека здраво било пред се било што да се напие, да се напиеме чаша вода и потоа да го стартуваме денот. Јас мојата чаша вода веќе ја подготвив, подгответе ја и вие, велат дека го чува нашето здравје, па ајде да мислиме на здравје, бидејќи зошто да бидам само јас здрава? Здрави треба да сте ни и вие, за да бидеме уште многу, многу долго заедно вака поврзани. Чаша вода и се останато ве чекам на нашите телефонски линии. Еве повторно. Го стартуваме утринското дружење. Добро утро за сите кои ни се вклучувате нешто подоцна. Денеска е петок, имаме теми кои што се многу актуелни, а последната се разбира како во сите петоци, така и во овој ќе биде слободна. Но пред да го најавам прилогот за првата тема, да кажеме дека денеска се празнува Свети Јаков, епископ Нисибиски, нека е за многу години. Со прилогот на колешката Кристина Алексиеска од информативната редакција, ќе ја отвориме првата тема, која што е насловена последниот ден во мандатот на владата, која останува позади нас. Наместо нов автопат, тие се фалат со реконструкција на обични патишта и се разработеа предизборно, промовираат старо нови патишта, инвестиции, медицински апарати и што ли уште не. Ајде да го погледнеме прилогот кратко и веднаш потоа го вклучуваме првиот гледач. Последниот ден од мандатот, наместо нов автопат, власта се растрча на направен манифестација за да се пофалат со реконструкција на обичен пат. Се собраа пред границата со Косово за да промовираат завршни активности за рехабилитација на 10 километри од Скопје до Блаце. Закрпија некоја дупка, го санирале тунелот и го пуштија во употреба стариот пат, а за тоа беа потрошени 3,8 милиони евра.
Цел мандат на Димитар Ковачевски, а и на неговиот предходник Зоран Заев, слушавме за наводна рекордна реализација на капитални проекти и патна инфраструктура како на филм. Но на последниот ден пред да ги спакуваат куферите од Илинденска, ни дадоа нова најава. На пролет ке биле готови правите 2 километри од автопатското решение од Скопје до Блаце. На ке се сведуваат и останатите 10 километри. Допрва ке се бирала градежна фирма. Е рехабилитиран целиот овој патен правец, имаме нова еластична ограда, проширување делумно на патниот правец, санација на тунелот, исто така, со тоа ја и подобривме безбедноста на овој патен правец и ова е еден од четирите патни правци кои што водат кон граничните премини, како што ги најави вице-премиерот, кои ги завршивме во изминатите неколку месеци. Договорот за изградба на првите 2 километри беше подпишан во 2020 година со тогашна вредност од 12,2 милиони евра. Изведбата започна во 2021, а требаше да заврши до средината на 2022 година, а целиот автопат требаше да биде готов до 2023. Но еве, на почетокот на 2024 имаме нова ограда на место цел автопат. Дека Македонија е слепо црево на Балканот по патна инфраструктура се гледа буквално на секоја точка. Владата се фали за реконструкција место за нови автопати. Пред нецел месец формално го пуштија во употреба и реконструираниот и рехабилитиран патен правец до граничниот премин Деве Баир со вкупна должина на делницата 13 километри. Се уште нема автопат од Кичево до Охрид. Се случи уште еден пробиен рок. Летнаа само милионите и уште една шанса се даде на кинески Синохидро. Сумата стигна речиси 400 милиони, а за автопат ке си почекаме. Повторно имало проблем со свелчиштата. Затоа Благое еве го тука, стани Благое да те видат сите. Дајте му подршка. Затоа што јануари 2024 година по тој пат мора да се вози со автомобили од Кичево до Охрид. За коридорите 8 и 10 де пак само се потрошија милиони кон Бехтел и НК. По неколку свечени стартови за изградба, изгледа се работи само на експроприација. Тоа беше прилогот, а сега наредите вие, почитувани наши, ова се вашите минути. Добро утро за првиот гледач. Добро утро и поздрав до вас и вашите слушатели. Мило ми е кога се бајле прв предобив и сакам да ви посакам се најдобро. Благодарам. Сакам да се поздравам со мојата поезија, таа упорна, да напишеме на мала книга во која само љубав ке има. И на сите да ме испратиме да ги смири нивните нестрпливи души. Јас само ке напомнам дека ова што го слушам од вас и ваша телевизија, големите фалби пред изборно на нашата власт. Ами каде беа тие 7 години нешто да направат? Ево го слушаме гласот на нашиот премиер кој толку се фали и се фали дека ќе се продолжи понатака. Стани ти кој си да те видат луѓето. Шо да видат? Она патека од Охрид Кичево да беше во МРО, ке направеше и денеска луѓето ке возеа. Меѓутоа, оваа власт не направи ништо и се фали со оние ситни работи како да изградила Кујсо. Да одиме во блиските држави како и автопати направија, што све сврши работа. Еме Албанија, ако прошетате, ке видите големи патишта и убаво изградени. А нашиве, како да сто заспани, како да нешто, а знам да се фала, знам да фала толку многу, што чудо едно, направиле некои ситни работи и истото пак истот ќе кажува да пред. Не, другари. Ако не направат, тоа е зла, се знае дека не е направено. Докаде нашата власт ќе оди со тоа со големите фалби? Јас не знам што да речам, но ако проложи и понатака да владе оваа власт, каде ни е крајот? Каде ни е сето тоа? Да не зборуваме со сите политички работи што ги утна толку многу што не можеме да сватиме. Нема против премиерот што секој него неговата претходна покажа дека не е тој за премиер, не ги брани интересите на Македонија. Не знам што ќе се случи, меѓу да бидеме стрпливи, ќе помине тие неколку месеци, па ќе ги видиме нивните резултати. Ето тоа. Се надеваме дека после мајке дојде власт што ќе се интересира за Македонија и македонските работи. Бидете ми поздравени и све најдобро да бидеме стрпливи и сето тоа ќе се деси, може би, во позитивен
на работа. Пријатно. Благодарам многу, многу ми значи вашиот оптимизам од рано. Наутро би сакала вака оптимисти да бидеме сите и вистински да предизвикаме и нешто добро, бидејќи велат што ми помислуваш, тоа може и да се случи. Добро утро за следниот гледач. Сузија, добро утро. Добро ви Бог дал, повелете. Го слушав премиеров што зборува. Човеков не можам да сватам. Може да испаднеше паметен да, кога зборуваше вчера, да речеше, се извинувам на цел народ, на цела Македонија, ова штета што направедне, ние никој не можеше да ја направи. Го сменивне името, сменивне идентитет, зовије 6-7 години, ништо не направивне, грешка направив, шо вика Благоја, стани Благоја, а Благоја половината го болела, не можел да стани, столчето му било залепено за него, не можел да стани. Ако стани, кај ќе оди? По кој пат ќе оди? В Трњели? Како не се страми што зборува? Како фарамилук направеа? Не кажа еден збор, требаше се да каже и да се извини. Значи грешив не то, украдов не ова, проневери направи не то. Па и собругата моја се укашка во ова. Се да набројше, може би некако народов ќе му простеше нешто. Ја ќе се побрзам со премиерот на Мађарска, кога имаше избори и на кампањата кажал се што е и што не е, што може и што не може да направи. Кога доби е власта, одма првиот ден и рече вака, другари, јас то сето што го зборувам, не можам да го направам, али ќе се трудам што можам да направам. И зато и ден денеска е премиер. Им кажа, правилно. Овај ја заврте државава, ја уништи наопаку, го бара Столчево сега пак да седне. Сега на 8 мај ли така беше. Одма ќе дојде тој Македонија да ја да запусти. Е народов сега нека не му е јасно уште. Или нека му е јасно за кој луѓе треба да гласа и што да размислува за народот, за децава утре како да се развиваат. Ова брука, ова што го направа ова власт, ова влада. И друг пат сум рекол, ајде економски устет нека фатат. Испљачка, искрадо однесо. Ама национално ти да ја откорниш државата од корен. Па овај страм го нема во нигде. Додиш да се согласуваш комшијата како ќе сака да те нарекува и како сака да те ништи и ти сето тоа да го прифаќаш, па како не се страми тој човек? Има ли фамилија тој човек? Утре, на кого ја остава таа фамилија? Кој со таа фамилија негова ќе се игра, утре ќе се мајта пиштоје? Од потекот кај му е? Како? И страм нема да испај глава нагоре. Мисли дека се направиде. Да се застрамат. Тие не се да се појават на Мегдане. Многу ви благодарам. Истекоа 3 минути. Да, ве слушав со внимание. Децата од мали ги учиме дека треба да ја говорат вистината, да не се служат со лаги. Иако се деца, па на деца и секи им простиме. Меѓутоа, некои од нашите политичари вистински и се возрастни и стасале во некои години на зрелост и би требало да е тоа и години на мудрост, меѓутоа не научиле дека во животот неговорењето на вистината или давањето само лажни ветувања не води никаде. Како и да е, ние преостанува да се надеваме дека вистински ќе избереме политичари кои што ем ќе говорат вистината, ем тоа ќе го потврдуваат и на дела и ќе стојат позади она што ќе го ветат. Добро утро за следниот гледач. Добро утро, Сузи. Повелете, добро утро. Биджево на линија. Ќе ти кажам. Сузе мори, Сузана. Ама јас сум бил прост и будала, што сум пеел и што сум кажал поетски творби. Кој рекол такво нешто? Кој рекол такво нешто? Ко се јави пред некој ден, прашаја другаркати, што рече после мене тој? Дека сум ја бил прост, што сум пишувал поезија и што сум пеел песни. Немам, не верувам такво нешто не, дека се случило. Не, прашаја другаркати. А рекол некој од гледачите? Да, не, овие што се јавуваат. Простите. После мене рекол, ово е прост будова.
се јавува со песни и со поетски творби. Нека не е за сега сечија искажување. Не знаеш дека со поетска творба и со песна се се кажуваат. Така е, ама така. Ама јас сум школован, тој мене нема да ме учи. Ја бев учител во пет села. Вие сте им уметник посебно, да. Поет, све сум бидења. Денеска се што ќе ни се представите? Нека иде дома, ја ќе го научам сега. Ако сум стар, 78 години имам ја. Во најдобрите години сте. И така да му речиш на тоа, во детелка, така се викаше, заборе, пред, о, го се јавиш. На другарка ми? На Слободанка? Ме поздрави, рекол да те поздрави, не знам. Ме поздравуваат постојано, да ви кажам, и мило ми е што ме поздравуваат денеска, што ќе ни испеете сега? Вчера сте ја пееле Зајди слушнав. Зајди за почест на Тоше. Поетот на пејачот што го убие Тоше Проески. Тој е пееше Зајди. Друго нешто што ќе ни отпеете денеска? За мајката Македонија. За мајката, хитот на годината. За мојата песна. Ајде за вашата. Мајко моја Македонија, моја мила татковино, нигде на светот нема помила од мојта мајка Македонија, мојата мила татковина, свечен празник Илин ден, дена мојта мајка Македонија, таме северна, туку моја мила мајка Македонија. И да немат гајли овој што ми се јави, нека супер песни. Зошто се грижите? Нека тој нека пеј со мене. Нека ви испеа, ако може, вака добро како што испеавте вие во 7 наутро, па после ќе зборувам. Сега ќе зборувам, сега старав. Ма секоја чест да ви кажам, вистина, кој пее зло не мисли, на кој му смета не мора да пее, па и не мора да слуша, меѓутоа мене... Ама имат разни луѓе. Мене не ми пречи. Треба да дојд дома, ја ќе го научам. И за ова владава, не се викат влада, туку крада, треба да речет. Не влада, туку крада. Немате ништо што да ги пофалите владава што замина, така? Тие не треба да се викат влада, туку крада. Така. Верувате ли дека ќе одбереме подобра влада на 8 мај? 100%. Браво. Ви благодарам многу, е па тогаш ќе правите песни за новата влада, ама до тогаш имаме време, компонирајте вие, само ние сме тука и ве очекуваме. Добро утро за следниот гледач. Добро утро, секој утро, Сузе. Благодарам и вам исто така. Ке плаче овој заспан народ по Тито и по Југославија, ако ќе се разбуди во туѓа држава без никакви права и тешка сиромаштија. Нема да пеам, нема да кажам жалопојки, него ќе кажам суштината на темава и на оваа тажна ситуација што ја задеси Македонија од овие предавници. Што сакам да кажам? Ова влада потроши дупло, а ништо шајка не закуца. Поставите прашање на гледачите, дали мислат дека СДС беше партија што владееше, односно премиерот и председателот, или владееше Дуи, односно Акмети и овој Груби. Поставите едно такво прашање и ќе видите какво одговор ќе добиете од граѓаните. Значи, што ни се случува? Ни се случува албанизација и бугаризација на македонскиот народ и албанизација на македонската држава. Ние де факто, де јуре сме трета албанска држава, во која што македонскиот народ е обезправен, живее во апартеид, а тоа го дозволија челниците на СДС. Новата влада и препорачувам веднаш потекло на имот да почне да прави. За сите овие 30 години све што е украдено да се врати на народот и за пашите долги затворски казни. Да се почне од председателот и премиерот потекло на имот, од каде милиони овој да има за жена му. Сите тие предавства и комплетно оставање Дуи да прави што сака, тоа има цена. Сигурно човекот си заработил многу пари.
дефиниција за тој човек, Ковачевски, викаат не се срамеле, не знам што. Што ќе се срамат? Милиони украдоа и ме гајле за народ и за држава. Значи, роди ме мајко со късмет, татко ми да е градоначалник, после да стана министер и премиер на државата. Значи, второ што треба да направи новата власт е сите договори штетни што ги подпиша од СДС, одменување знаме до Охридски, Преспански и овој Бугарски договор да ги раскинат. Потоа кинески фабрики во секој град за да порасне стандардот и младите да не бегаат. И најважното сите дипломи овие 7 години што беа купени и овие кажите и фалсификувани дипломи, сите тие делат во затвор најмалку 5 години и да вратат све што заработиле со тие дипломи. Тоа треба да го направи оваа наредна власт и порачувам за доброто на народот. И најинтересно е тоа што сите кои што не ги поддржуваат овие предавства на СДС ги направива русофили, ги направива дека се антиевропската унија. И од друга страна гледате НАТО, НАТО се шири на сите страни, бившите овие земји што беа во Варшавски пакт едноставно ги ставија во НАТО, а го лажат народот во Европа да двои милиарди, милиони од нивните пари со приказната дека Русија ќе ги нападнела. Русија е 4-5 пати поголема земја од, да кажеме, од Европа. Значи, народот толку е наивен, толку е смешен во Европа и тоа ќе им се одрази сигурно еден ден кога ќе Америка, кога ќе чепне Кина или кога сите овие земји ќе гинат, да кажеме, луѓе, народот од членките на НАТО кој ќе гине за американски интереси. Ака ви благодарам, истекоа 3-те минути, многу ви благодарам. Имаме време само за уште еден гледач, кратко да вклучиме. Добро утро. Добро утро, Сузана. Добро утро, повелете, Игор, така? Да, Игор сум. Јас не можам многу да кажам за политиката, за можам нешто со вакви подобрености на власта, со патишта, со то да има појќе, да биде полба државата, да има нови полници, нови, да изгради власта подобри места за живење и станови згради и така, со цел граѓаните да си најдат дом, да секој да има подобар дом, например, подобар стан. Ама и повисоки плати да има повеќе вработени, да нема 600.000 луѓе кои што живеат на раб на екзистенција, да немаме толку многу одлив на млади луѓе, да имаме здравство како што треба, судство како што треба, образование како што треба и се да ни биде онака како што доликува на луѓето, нели? Како што живеат и останатите земји. Јас велам и добрина да има, и добрина. Добрина да има. Ни фали едно министерство за добрина и за среќа, ни фали, бидејќи толку е се депресивно, толку е се негативно, што луѓето и кога имаат причина да се радуваат, забораваат кога последен пат се насмеа и се израдуваат. Јас мислам со зона зашто немаат пари се нервираат. Mm-hmm. Без парица, без парица. А мислите дека се е во парите, Игор? Па, да си купат. Во главно ме поврзано со парите, многу нешта се поврзани со парите, но да, секогаш парите да. Не се причина за ние да живееме добро. И... добро. Има и други нешта, има и други нешта. Но, да зема поќе плати работниците, народот, и народот има нешто пари. Благодарам многу ви благодарам. Дај Боже, баш такви да одбереме. Благодарам кои што ќе поработат малку повеќе на среќата, на благосостојбата, на достоинството на овој народ. Тука некаде имаме прилог кој што сакам да го најавиме, го правеше колешката Спировска, се однесува на конзумирањето на овошје и зеленчук, особено во зимските месеци. Какви се придобивките и кое овошје и зеленчук ни се најважни токму во овој период во годината, кога имаме и најмногу загаден воздух, кога и најмногу престојуваме во затворена просторија, а кога имаме и најмалку сончеви денови.
Нашето поднебје изобилува со квалитетно овошје, квалитетен зеленчук, намирници кои што од секогаш успевале во Македонија. Кои сезонски намирници треба да ги користиме во зимскиот период? Реално во зима немаме нешто многу сезонско што може зимата да ни понуди. Може би имаме некоја зелка, блитва има, односно растенија кои што се малку поиздржливи на ладна почва во овој период. Сегонска зелка која што ке нас се продава како келј, исто така е доста издржлива има во овој период. Најчесто ги користиме овошите кои што се увезени, нели портокал, лимон, цитрон, или тие што се чуваат од есента, тие производи, не само овоше. Зеленчуци, нели, како што се компир, кромид, тиква. Тиквата се уште сега веќе полека, мислам дека резервите се трошат некада во месец февруари. Исто така јаболката. Така што имаме свежа храна, која што свежа, мислам, необработена, а меѓутоа чувана малку подолго време во ладилници или поинаку складирана, затоа што реално во овој период баш и немаме некој многу голем избор на сезонска храна. Голем дел од луѓето посегнуваат токму по овошја што се донесени од странство, а би рекла неправедно ги занемаруваат овошките кои што бираат кај нас, како што се јапонското јаболко, калинките, кои што сепак ги има во изобилие во есенскиот и зимскиот период. Зошто треба да ги конзумираме нив? Реално, овошите зеленчукот кои што се увезени, најчесто се набрани порано пред комплетно да созреат, за да може или да го издржат транспортот, складирањето. Дури локално, локалните овоши и зеленчуци, кога се чуваат на рафтовите, на маркет, да речеме, губат од нутритивната вредност, од хранливите вредности, а не па донесени од некаде, некои што патувале километри и километри, за да дојдат до нашиот пазар. Меѓутоа, тоа не значи дека не треба да ги користиме, како што е, например, авокадото, како што се некои други поекзотични овошија и зеленчуци што се носат. Само, мислам дека не би требало толку многу често, или да речеме во овој период да очекуваме да јадеме јагоди или домати. Кој сака може, меѓутоа не во голема количина. Сепак пак треба да се свртиме кон еве јапонското јаболко кое што е останато од есента, може би кивите или калинката кои што се некако не се зимски, меѓутоа се есенски и се по карактеристични за ова поднебје, со би изобилувале со повеќе хранливи материи споредено со увозните или пак со тие овошје и зеленчуци што не се карактеристични за овој период од годината. Исто дел од нашата традиција е киселата зелка и туршијата. Дали се корисни, здрави и колку често треба да ги конзумираме? За луѓе кои што, посебно за луѓе кои што обично не се навикнати да конзумираат зеленчук, мене многу ме радува кога јадат кисела зелка или туршија. Значи, јас воопшто не би ограничувал, ако се добро, без некакви посебни конзерванси, ако се складирани, конзервирани, тоа е сепак некој начин на конзервирање и самата ферментација или кој процес да се применува, се сосема во ред. Пак ја речам затоа што сум забележал многу луѓе што воопшто никогаш не сакаат ни да видат зеленчук, кога станува збор за туршијата, ја јадат. Е сега, на исто рамниште, не само овие конзервирани, би ги ставил и замрзнатите овошје и зеленчуци, кои што се исто така многу добра опција во овој период. Тие се, пак, начин на конзервирање е и самото замрзнување. Со тоа што најчесто овошите зеленчуците што се замрзнати во момент кога се набрани, што значи многу малку од хранливите материи се изгубени, не се чувани на собна температура или на отворено или не знам како, туку ведно се замрзнати, така што и туршијата и зелката и замрзнатите производи во овој период се одлична комбинација во период кога баш и немаме многу избор на пазарите. Исто така, омилена храна на нас македонците не е ајварот, а многумина ќе речат дека ајварот нема некоја хранлива вредност. Дали е тоа вистина и колку често треба да конзумираме ајвар? Сега, со оглед на тоа што пиперката и мудриот патежен, зависи кој како го прави, се доста осетливи производи,
можеме да замислиме што се случува кога прво ги печеме, па ги пржиме. Значи, комплетно изгубиле се. Сега, може би некако проучува, ке забележи и некои остатоци од хранливи материи. Дел се од нашата традиција, убаво ако се користи ајварот или малиджано или некои други такви комбинации, како намази, како додаток на јадење, значи не тоа да ни биде главниот оброк, не можеме да очекуваме реално од ајварот да ни понуди хранливи материи како што би ни понудила една пиперка која што е подпечена па закиселена, тоа би била подобра варијанта. Меѓутоа, еве, добро е како додаток на јадењето или за вкус, што би се рекло. Ете, верувам дека сите ве подсетивме, особено оние кои одамна не сте консумирале нешто овошје или може би ете така го избегнувате од непознати причини. Повторно ги вклучуваме телефонските линии. Повторно се ова ваши минути, се до 7 часот и 30 минути говориме на темата за која што говоревме пред малку. Како власта предизборно се разработи и промовира старо нови патишта наместо автопати. Добро утро за следниот гледач. Ало, Сузе, добро утро. Добро Бог ви дал. Да сте ми живи и здрави, сите ве поздравувам во вработени во телевизија Алфа. Се јавуват стариот печалбар деда Саве од Западна Германија. Мило ми е. Ве поздравувам и аз вас во име на сите мои колеги ова утро. Благодарам. Да сте ми живи и здрави, Господа ве чува. Абе, Сузе, како не им е срамно оваа влада така да се пали, бе, овие последни денови, бе. Абе, тоа е... Ја не знам од кај да почнам и што да почнам. Што направива? Ништо се растурија, искрадува државата, продадува државата, народот го замајуваат 7 години. Тоа е срамота и жално. Како не му е срам, гледам с нощи таму Ковачевски како се бори со на канал 5 во само интервју. Како не го е срам, бе, од кај му на жена му. Со тоа може да се пофали 26 милиони да отвара таму Волтаери. Сега е бизнисмен. Со каква школа е бизнисмен, бе? Татко му во Кумано 8 години го растори Куманове. А овој му е наследник. Он растори Македонија, бе. Какви договори направија со Грција, бе, направија со Бугарија, бе. Како не ми е срам? Како не ми е срам? Патишта направиле. Кај се тие патишта, бре? Само ископат дупки и седат и чекат плати. Плати си подигнаа 78%, а народот градува, трпи. Се уништише, школство уништише. Не знам што викат германците, Боже мој, либо год, дали те има некаде. И вчера ми вика некој, македонскиот народ, ја го повикам лично, у име моје да се сплоти, овој што ќе дојде премиер, тој ќе изеде Македонија, ќе му биде тешко. И вчера ми вика некој албанец тамо, да си го зема Мицковски дома. Не! Ја Мицковски го ценам затоа што е јунак и Македонија ќе ја донесе на правиот пат и сите ќе застанат за него. И сите умни македонци кои си ја сакат Македонија, сите ќе се сплотат и ќе застанат зад него. Пошто кога ќе се најде човек у неволја, он се прави. Е, сега е таа неволја кој македонците треба да ги сплоти и оваа влада да си замине. И он се уште фали вчера у само интервју, ќе дојде он мај пак премиер на Македонија. Како не му е срам, тоа го гледа цел свет. Сузе, не знам. Ви благодарам многу. Да, следев и вака слично реагираат и коментираат и многу ваши колеги, гледачи. Меѓутоа, знаете како? Има луѓе кои што срамот не им е позната работа, така да без срам луѓето дури пак и знаат и умеат и да се пофалат за сметка на се она кое што не го направиле наместо да го направиле вистински за овие години на нивното владење. Поздрав до сите наши гледачи во диаспората, на секаде, низ Европа и низ светот, каде што се гледа сигналот на Алфа Телевизија. Знам дека сте со нас, иако може би не можете редовно да не добиете. Добро утро и за следниот гледач.
Добро утро и поздрав до сите гледачи и учесници во етер. Колегите, така. За сите. Колегите гледачи, така, да. Колегите гледачи. На некој начин новинари, работници и така натаму. Треба да се ги поправиме грешките. Мислам сега, ако не се критикуваме и не се лустрираме, и да не ја бараме вистината, само вистината, и да ги откриваме нашите браќа и сестри, на што личат, како личат, од каде потекнуват, таа лустрација ги донесе во заблуда сите и тука не може се одбрани никој од никого. Затоа не успеавме да ги мобилизираме работите со таа дигитална доба са добри, добра. Зошто го велам тоа? Кога ќе ја впатевме целата мрежа во Македонија и ги оследевме патот со другите обратини, да кажеме јаска и сестри, од другите реони, како албанци, турци, бугари, било кој греци, било како, и ќе имавме на добра соработка и ќе се патувавме со личите карти, ќе се вработувавме кој каде сака, може да се исели и да остварува приходи како му се допаѓа. Сакаш да не е јарните водопади, еве таму отиди и живеј. Сакаш да работиш нешто овде, да придонесуваш за целиот народ, тогаш и му е мерак и на докторот кој те прашува што си работел во животот и му кажува што се радува, те реанимира за да те врати назад, зашто и тој добива истата храна што ја конзумираме и ние. И затоа тие се трудат од петни живи. Не го напаѓаме ние цело здравство, не го ги напаѓаме несвесните здравствени работници кои убива, како што беше патена во Србија, она од Косово што ги тровеше и така натаму и дечињата. Значи, капките, солзи, пролејани, тоа е жално сузе. Значи, треба да го прихватиме обштество и да им докажеме дека ние не сме експеримент на другите околу нас и дека кај нас умот го историл дедо Ное. Ако само кај нив, ако мислат дека е така, еве на Шар планина, свесно во себе говори, а на идентификаторот се плаќа дека зборува што викаме ние, мангусарски, индијски диалект, кој е образован во албанската литература, но предвидејќи турската литература и македонската литература и кирилица е прихватена од тие сите наши сограѓани кои се движиме околу. Какви сме? Такви сме. Не е Кабелот Зиновен погрешно исклучен, ниту тркалото е завртено наопаку, него тоа е она што не предизвикува и да почнат да работат. Благодарам многу. Благодарам многу и вам за јавувањето. Пред да го поздравам и следниот гледач, само да кажам дека во Мелбурн, на другата страна на светот, во моментов се игра еден интересен меч. Нашиот. Светскиот Новак Ѓоковиќ не му е денот денеска и знам дека сите големи фанови на тенисот, особено фанови на Ноле, се денеска станати рано наутро, дури и пред нас сте станале денеска, арно, ама не верувам дека овој меч ќе заврши некако во корис на Ѓоковиќ, што значи неверојатен тенис се игра во раните утрински часови по македонско време во Мелбурн. Во полуфиналето на Австралија Опен, Синер и Ѓоковиќ играат неверојатен тенис во кој италијанецот просто го разбива Ноле. На Ѓоковиќ едноставно ништо не му оди од рака, додека Синер стигнува баш се. Првите два сета ги доби со 6-1 и 6-2, додека во третиот сет се играше тај брек кој го доби Србинот. Во тек е четвртиот сет. Доколку имаме понови информации, ќе ви информирам секако во текот на нашата утринска емисија. Многу среќа му посакуваме на Ноле, кој вистински понекогаш знае таков пресврт да направи до крајот на мечот, да едноставно го дигне тенискиот свет на нозе. Добро утро за следниот гледач. Ало, добро утро. Повелете. Па, ако добро го пратите Нова Ѓоковиќ, ќе видите дека он секогаш на некои големи турнири првиот сет до вториот ги кризира, а после денес се превртува и прави пресот. Така да, јас сум оптимиста дека ќе ја сврти работата. Да се надеваме, да се надеваме дека... Еве, јас сум јако следам и тоа ми е влезено во видеокругот, дека првиот сет секогаш го губи на големите. Губитнички се однесува, сакате да кажете, да, на почетокот. Не, едноставно дека се загреба. Се штеди, да. Ја мислам дека ние имаме
различно ги гледа на работите, од тие причини сме научени само да критикуваме, а не следиме цело време некој работи, затоа сега денес набиваме некои теми и едностано, ја речем, знаете како гледам на оваа цела работа во врска со вашата тема. Пред 2017 не смееме ништо да критикуваме, затоа што тоа било завршена работа. Меѓутоа, после 2017 све ќе критикуваме, а не сваќаме дека нели ова веќе завршена работа. Така, нели, до сега беше тоа изговорот. Пред 2017 се што беше почнато беше градено, ама никој не праша дали е платено. Битно беше дека е градено. Кој го плати, како го плати, тоа остана таа табла. Исто така, дека речеме, што е морал и што е која нешто гледа. Дали ние то очекуваме, не знаеме ништо, затоа што нас никој не зеде да не земе за рака, па да не однесе таму кај што се работило и сега денес не бе, не, ништо не е работено. Или затоа што едноставно некој не врзуваше панделки на лопатите, па на секое боцкање во земјата да го сликаат камери. И сега, знаете, кога ќе спомнете како гледаат луѓето. Па луѓето 100% не гледаат како еден новинар кој пишувал негативно за Кочо Анѓуша, па после му отишол на приема по повод 20 години од фирмата. Ја тоа, да ви кажам, за мене е лигавење. Меѓутоа, еден таков новинар го преобразуе светот и пусна, не кажам, во етерот вест, која после тоа лесно сите ја прифаќаат како тие 20 милиона евра на сопругата на бившиот премиер Ковачевски, а никој не ги докажа, да ви кажам право. Мене тоа ме лути, ме нервира, што ние секојаш судиме, ама никојаш не ги гледаме фактите. Битно некој пусти вест во етерот и ние одма се лепиме на нејзето. Така да, мене поише ме се грижува и днината, да ви кажам право. Јас во оваа емисија кај вас кажа, пете, за новиот министр за земјоделие, што е честен дека имаме документи кога он бил во Министерството за земјоделие, се случувале криминали. Нас никој не ни даде шанса да го прашаме зошто се случувале тие криминали, а полни земјоделци ќе го прашаат сега, бидејќи многу им ветуваше. Како ќе го реши проблемот, треба да се води сметка. Лесно ќе помине, ќе дојдат оваа техничка влада, ќе помине, ама ќе дојдат новите избори. И тогаш ќе биде многу битното. Што ќе се каже? И на крај крајава сакам да прашам една работа. Зошто не ја покажете анкетата од декември месец, како се со односот на партиите? Покажете анкетата само од декември месец, последната анкета, како е со односот на партиите. Чисто информативно да види нешто народот. Секако, да види. Секако ќе ја покажеме. Ама ја еве месец дена помина не ја кажувате. Јас не сум задолжена за тие податоци, верувајте ми дека колегите од информативната редакција ќе ги замолам и ќе се потрудиме еве заеднички да споделиме. Како на некого му паѓа рейтингот за 3%? Да видите, и прво се прашам зошто му паѓа рейтингот. Да. Ќе видиме дали е така. Ви благодарам многу и за вашето јавување ова утро. Време е да ги чуеме најновите сервисни информации од инфоцентарот на Автомото Сојузот, да видиме каква е состојбата на патиштата во овие два дена откако имавме прилично големо затоплување, дали повторно има одрони и на кои места во патот. На линија го имаме Дамјан Андреевски. Добро утро, Дамјан, повелете. Добро утро, ви благодарам. Според последните информации со кои што располага Автомото Сојузот на Македонија, можеме да констатираме дека сообраќајот на државните патишта се уште се одвива во зимски услови, понаместо влажни коловози, што се несува до интензитетот на сообраќај на надвор од градските средини, бележиме умерена фреквенција на возила, а за гледачите кои планираат изутринава да патуваат надвор од државата, да ги известиме дека на граничните премини од македонска страна немаме подолги задржување за влез и излез од државата, освен се разбира оние стандардни предвидени за граничните царински работи. Како и секогаш, Автомото Сојузот на Македонија на учесниците во сообраќајот им препорачува прилагодена брзина на движење, почитување на поставената сообраќајна сигнализација и се разбира внимателно пробување со возилата, особено на патиштата кои минуваат низ котлините и клисурите, каде со оглед на променливите временски услови кои ги имавме изминатиот период, имаме можност од појава на посетни одрони. Ова посебно се однесува за долниците Катланово Велес, Маврово Дебар Струга, Виница Берово и Кочани Белчево. За вакви слични информации, гледачите како и секогаш, може да не добијат на веќе добро познатите броеви 1-55-55 или на бројот 1-96, доколку имаат потреба од помош на пат. Накратко, тоа би било се за ова утро од Автомото Сојузот на Македонија. На некои патуваат им посакуваме безбедно чувство во сообраќајот, а вам пријатен работен ден.
А сега на ред е да ја расшириме женската енергија. Во гледачите немавме ама баш ни една гледачка во првиот дел, но затоа имаме една прекрасна гостинка која што ја пречека нашата колешка Слободанка. Гостинка во ова утро ни е примариус доктор Татјана Спировска, специјалист по анестезиологија од Аџибадем Систина. Добре ни дојдовте. Добре ве најдов. Верувам дека ќе бидеме многу корисни и ќе им дадеме многу повеќе информации за болката. Што значи болката, како ја третираме, кој е нејзиниот прак на подносливост и се останато. Сузе, добро утро. Преубаво изгледаш ова утро. Благодарам. Ајде да ти поделам многу комплимент. Ти изгледаше вчера преубаво, фризурата ти беше нешто посебно. Вчера сакав да ти го кажам тоа, ама еве денеска ти денес го кажувам. Благодарам. Да. Гледачот се надавам што пие се јавили ова утро. Се јави и ми кажа дека требало да ме поздравиш. Еве, да, сега јавно те поздравувам од нашиот гледач. Ако се јавил, еве уште еден поздрав. Да. Инако, драго ми е што нашата докторка ова утро која што ни е гост, веднаш ви се чувствува таа енергија која што ја имате во себе, кога кажа дека потекнува од битола. Да, тука сме. Конекцијата е направена. Така е. Еве и од мене добро утро и добре ни дојдовте во утринската програма на Алфа Телевизија. Драго ми е што ќе имаме можност да поразговараме е сега за нешто што не е толку многу убаво, меѓутоа животот ни носи се и ние мора да бидеме информирани и да знаеме како навремено да ја третираме болката. Меѓутоа, кога ќе споменеме за болка, постојат повеќе различни видови на истата. Затоа вие тука ќе ни објасните од Аџибадем Систина што е она што ново го нудите во третманот на болка. На вас так и на гледачите. Благодарам за поканата. Ова што Аџибадем Систина го нуди е еден проект, еден центар за болка, за кој што размислувавме и можам да кажам, че знаевме многу од лекарите, од моите колеги, поготово анестезиолози, затоа што третманот на болка е еден комплексен проблем, кој што во минатото не можевме некако да се справиме за да направиме еден убав центар каде што овие пациенти ќе си го најдат својот лек. Ова е специализиран сега центар за третман на болка. А она што го прави посебен е центар за третирање на болка со мултидисциплинарен пристап. Тоа значи? Тоа значи дека во третирањето на болката се вклучени повеќе специјалности. Затоа што постојат повеќе видови на болка, кои што треба да се препознат и да бидат третирани од доктор со адекватна специјалност. Имено, Центарот за болка, тоа е за хронична болка, има свои два оддели. Едниот е за третман на малигна болка, онколошка болка, а другиот е за третман на хронична немалигна болка. Хроничната болка се разликува од акутната болка и таа представува еден вид на синдром. Доколку акутната болка представува еден аларм во дека нешто се случува во организмот и ќе го натера пациентот да отиде до доктор, да ја најди причината за појавата на таа болка и со лекување на причината таа исчезнува. Меѓутоа, хроничната болка е нешто што трае. Трае со денови, со недели, со месеци, со години. И тие пациенти кои што патат од таков бит на болка, квалитетот на живење се нарушува. Се нарушува. Да, претпоставувам, да, и се нарушува, верувам дека тоа е така. Тешко секојдневно човек да се носи со таа болка. Малку да би сакала тука за хроничните болки да ги разграничиме. Значи кажавме за акутната болка, одиме, земаме терапија и поминува. Меѓутоа еве сме сега кај она хронична болка. Хроничната болка како ја третираме во центарот во Систина поточно?
како што кажав, конкретно, онколошката болка, со онколошката болка се занимаваат онколозите, анестезиолозите, интервентните радиолози. Што тоа значи? Онколошката болка си има свој развој. Во почетокот таа е слаба, меѓутоа има. Штом се појави малигно заболување во организмот, се лачат алгогени субстанци, тоа се субстанци кои што доведува до појава на болка. Додека е мала болката, онколозите во текот на третирањето на тој пациент со адекватна причинска терапија, им даваат и терапија која што е базична за третирање на болка. Меѓутоа, како напредува болеста, болката, верувајте, станува се пострашна и понеиздржлива. И сима скали на делување се знае кој во која фаза од специјалностите ќе се уклучи да помогне на тој пациент. Следна фаза е со медикаментозна на терапија. На пациентот се прави одредена шема на лекови, се знае во која фаза кои лекови се вклучуваат и она што сестина го нуди. Не само што ќе ја препиши терапијата, на тој пациент лекарот му е достапен за консултација. Можете да знаете, да разберете колку значи на еден таков пациент кога знае дека 24 сати има бекап од лекар, кој што ќе му помогне. Телефонски го има, меѓутоа ако треба, и ќе организираме и посета. Да. Идејата е тие пациенти минимално да се малтретираат. Првично, еднаш се гледа со лекарот, кога ќе се одреди терапијата, понатаму све телефонска комуникација и во одредена фаза ние си вклучуваме и нови лекови за кои што довадат членови од фамилијата, ги ординираме и со една телефонска комуникација го следиме пациентот. Имаме помош и од таква и од да, на таков секако начин до пациентот да му се возможи само полесно да го поминува она што ете Јасно. Животот го носи. Да. Би сакала тука кажавте кој е принципот нели на работа на овој центар, меѓутоа ме интересира кои се и резултатите и на каков начин ги добиваме резултатите. Вие појаснивте, меѓутоа еве временски период секако дека зависи од болеста и од болката, меѓутоа за онколошките пациенти ме интересира дали има резултат со оглед на тоа дека знаеме дека тие до кој степени до каква болка може да дојдат. Во организмот. Во почетокот борбата за тие пациенти е да што е можно подолго да имат поквалитетен живот. Што тоа значи? Да се работно способни, да живеат колку што е можно по нормален живот. Меѓутоа, за жал, како напредува болеста, како се исцрпуваат сите начини, сите можности за нивно лекување, и со самата прогресија на болеста, болката и изнемоштеността се зголемува, понатаму идејата ни е колку што можеме да ги ублажиме тие симптоми за да тие пациенти не патат до крајот на својот живот. Во одредена фаза, нивното лекување, ете токму тоа што кажувам дека е мултидисциплинарен пристап, настапуваат интервентните радиолози, каде што доста се успешни со правење на неуролиза. Што тоа значи? Блокираат одредени, гелизираат одредени нерви, кои што се инфилтрирани од самиот процес во организмот и кои што се јаки и неподносливи. Со лизирање на тие нерви, болката некојаш знае комплетно да исчезне. И со тоа третирањето на болка да заврши до моментот кога повторно самата прогресија на болеста доведе до потреба. Следна фаза е да на тие пациенти не само што третираме болка, ние им даваме симптоматска терапија. И како што кажав, идејата е минимално да се травматизираат. На тие пациенти само со едно или дводневно лежење во нашата болница одредуваме одреден микс на лекови, кој што го ставаме во една пластична пумпа, која што е лесна за носење, и истата се аплицира
подкожно да течат лековите. И лековите си течат континуирано. Идејата е да ги намалиме симптомите што ги предизвикува болеста и колку што можеме повеќе да ги обезболеме. И тие пациенти се под комплетна наша контрола. Тие си одат дома, меѓутоа за тие пациенти си има и домашна посета, каде што медицинска сестра на секој 2,5 дена оди ги менува помпите, ако има некој проблем, повторно ќе ги посетиме, а докторот е на линија. И крајно, за жал, знаеме како сите тие пациенти завршуваат, која ќе дојде онаја тешка агонална фаза, која што е многу тешко и за пациентот, а верувајте, и за фамилијата. Тоа е тешко да се гледа како се губи сакан, како тони пред нивните очи. На нив им нудиме, а до колку сакаат, тие крајни агонални денови, да ги поминат во нашата болница. И токму тоа е, го прави овај центар посебен, да ние од самиот почеток до крајот сме со тие пациенти. Не ги оставаме повеќе да лутаат ни системот како што беше досега. Тоа е за онколошката болка што ја третираме во овај центар. Јас би сакала и ве и тука, барем за бројката од Систина или пак статистиката, што ни покажува тука во Македонија? Имаме ли се поголем број на онколошки заболувања и кој е најголемиот вид на онколошко заболување? За жал, се почести и ги има сите. Која е причината? Причината може би начинот на живење, стресното живење, меѓутоа се повеќе се открива дека малигните заболувања кај пациентите се јавуваат кај пациенти кои што се генетски оптеретени. Сепак и генетиката да, си го прави. Да, и генетиката. Меѓутоа, за да тоа се манифестира, секако треба да најди погодно тло болеста. А што тоа значи? Да се наруши имунитетот на пациентот, кој што, на човекот кој што всушно се бори и го супримира за да тој дојди до израз. Можам да кажам дека и последните години, после ковидот и старосната граница на малигни заболувања е померена. Се повеќе млади луѓе страдаат од ова заболување. И ќе најдеме ли некогаш лек против тоа? Да се надеваме. Да се надеваме. Јас посакувам еве на сите онколошки пациенти кои што во моментов може би не следат и не слушаат, барем ако ништо друго знаат дека постои начин како да се третира болката во вашиот центар. Се надевам дека тука веќе. Јас ја многу брзо не помина повторно времето, но со внимание ве слушав и ваква топлина на такви пациенти како што ја имате вие им е потребна најмногу. Јас би сакала да кажам само уште за другиот дел од центарот за болка што е за третман на хронична немалигна болка, а тука влегуваат и други специјалности, тука влегуваат ортопеди, лекуваат. Еве, ние со спондилозите, дискус хернии и слично. Невролози, физијатар, анестезиолог. Тоа се хронични болки кои што се јавуваат после некое оштетување, после некоја интервенција, после некое завршено заболување. Значи, тука заболувањето е завршено, меѓутоа останува болката. И, но ја третираме. Да. И токму со тој мултидисциплинарен пристап, ние успеваме да се справиме со таа болка. Сигурна сум дека резултатите токму за ова зашто го зборуваме се видливи. Да. И благодарам многу што бевте дел од нашата утринска програма. Појаснивме еве вака што е она што го нуди центарот во Аџибадем Систина и се надевам се гледаме повторно на некоја друга тема како анестезиолог. Сузе, јас ви благодарам. Да, подсетивме, болката е единственото нешто кое не можеме да го поделиме со никого, едноставно секој мора сам да ја доживее таа болка и верувам дека како доктори и специјалисти успешно се справувате и им помагате во разрешница и на душевната болка која што е пак друга тема, но во некоја следна прилика ќе ја допреме. Заборавив дека во тимот да имаме постои психолог, да, и психолог, да. Да, секоја чест на вистина за вашиот мулти дисциплинарен начин на кој што ги разрешувате сите состојби, како и она персонализирана приказна на секој пациент да направите една
еден посебен пристап, а сега е време за кратките реклами, само 2 минути, а веднаш ги вклучуваме телефонските линии, што значи после 2 минути повторно ве чекам на нашите телефонски линии. Како што ви реков, телефонските линии се повторно вклучени. 39 години вкупно затворска казна за обвинетите во случајот Ласкарци. Дали судот пресуди правично за сообраќајката кај Ласкарци во која загина 16 патници, а повеќе од 30 се тешко повредени? Прилогот на Викторија Миткова ги отвара телефоните. 39 години казна затвор за големата сообраќајна несреќа кај Ласкарци во која животот го загубија 16 луѓе, а 30-тина се здобија со тешки и трајни повреди. Возачот кој ја држал линијата Скопје-Гостивар, Мануил Трифуновски, доби највисока казна бидејќи иако знаел дека автобусот е неисправен, качил 55 патници на кубниот ден 13 февруари 2019-та. Ја прекорачил и брзината, па наместо со 80 возал со 99 на час, кога ја изгубил контролата врз возилото и ги довел во опасност животите на патниците. Собственикот на Дурмо Турс Дурмиш Белули доби 4 години затворска казна, бидејќи иако знаел дека не сме, раководењето со возниот парк го препуштил на Ремзи Мифтари, кој немал соодветно образование и сертификати за работа, за што доби 6 години затвор. Продолжив да се лизга со левата страна од автобусот преку коловозот и преминал на земјената и тревната површина од нива каде се превртал на покривот и застанал, поради што настапила смрт на 16 лица. Игор Георгиевски, Горан Дуковски и Јане Боварски се осудени на по 5 години затворска казна, бидејќи дале зелено светло автобусот да вози патници, наместо да го известат МВР дека е неисправен и кочниците не се целосно исправни. Обвинетиот Игор Георгиевски и Горан Дуковски овозможиле на превозникот Дурматур да користи технички неисправен автобус, кој неисправности обвинетиот Дурмиш Белули и Ремзи Мифтари не ги поправили и отстранили и дозволиле во сообраќајот на јавните патишта да учествува и понатаму технички неисправен автобус. За семејствата на жртвите казните се недоволни бидејќи 13 февруари останува црн ден за Гостивар. Како би биле задоволни? Ја очекуваме дека ќе добијат обвинетите максимални казни. Прво обвинетиот доби 4 години. Како да биде задоволни кога 16 луѓе ги изгубија животите и го слушнавте пресудата на судот, судечкиот совет, по кој членови ги товарат код кривичниот закони, 38 тешко повредени, и мислам дека овие се најминимални казни што требаше да добијат максимални казни. Сите што беа инволвирани во оваа сообраќајка. Нашите очекувања беа дека казните нема да се движат поблиску кон законскиот минимум на казнување за ова кривично дело, кое што може да се движи во распон од 4 до 20 години. Во тој поглед, секако дека ќе се приспита казната и битна алка во одговорноста е секако одговорното лице правите. За сите обвинети, судот изрече забрана за вршење на дејноста во период од 5 години. Наредите вие, драги наши, ајде да видиме како размислувате и на оваа тема, дали мислите дека вистина судот правилно пресуди. Добро утро за следниот гледач. Ало, добро утро. Повелете. Е, благодарам. Еве, ова е тема за Ласкарци. А претходната беше? Претходната беше за власта во заминување, која се фали со нови, да, старо-нови нешта, наместо со... Власта со фалење во заминувањето. А, власта со фалби во заминувањето. А, па та и до сега се фалеше и сега се фали. А ние демек очекуваме извини. Како? А ние демек очекуваме да не се извинат за се што преживеавме, за сите скандали, за сите афери, за сите... Абре, сестро македонска, какво извинување, бре, какво реално кажување, нема овде, се е нереално. И судењето е нереално. И судењето, што сметате, кој доби највисока казна и дали е праведна? Првиот место, првобинетиот место да добие највеќе... Возачот?
опна највеќе на тој што возил, тој што морал да слуша и да вози. Оти бил понижен, мора да работи, да створи, како што се жалеше тој роднината на министерот од немакедонската сорта, кога дојде пред Трајко Славевски и кукаше, дека децата не може да ги храни, не може да им слави роден ден. Меѓутоа, ова е се мижи да те лажам. Меѓутоа, нашево македонско однесување на ова лажење од немакедонските владетели, така слабко не лажат, така убедливо лажат, така ништо вистина не кажуваат, а ние си молчиме, молчиме, Македонија си се распаѓа, во судот ставија се што е штетник, правен штетник. И во извршен суд, и во врховен суд, и секаде ставија председатели не македонци. Луѓе може би едва и дипломирали, едва и завршили, едва и станале тоа што им дале звање дека станале, ама еве, кај нас, со нашето однесување македонско кон сегашноста и еднината, си заглавуваме, си заглавуваме и еден ден ќе видиме дека нема ни полиција дека македонска, ни... Јас се прашувам во чашка, од каде се думе се просто не македонци полицајците? Да, сите се чудиме. Каде се ги миджиите во Верес? Сите се чудиме на тоа, точно. Значи, кај нас се се работи на оба, се отуѓува се што е македонско, се пресудува на работникот, зграда што е направена пред 70 години, да се и тоа злоупотреби, да се земи и да се даде на некои. Се што беше македонско, се се зема и се се дава, се поклонува, буквално се поклонува. Се ништи. Какво плаќање, какво нема. Се е така, само да се оштити народот, да пропаде државата, економијата да стане за никаде, да станеме народот ние за никаде, да побудалееме, да се изселиме кој може да се сели. И така ќе го замолам овој наш македонски народ што поскоро освестување. И ова опозиционава тајпа, такви во ВМРО владетели, тоа не се ВМРО владетели, тоа се нешто, некои деца со лигави навики. Место да кажете, еј, гледате ли овој стап, сите земете по еден стап, дојдете да се тргне ова штетничко гнездо. А тие си молчат, 7 години си зема по 2-3-5 евра плата, 2-3 под рака, 2-3 под нога, и така помина 7 години и сега ќе се молат, место да направат национална коалиција на Мицко, 100 пати ќе му рекол лично. Повикај го народа, повикај ги малите партии, направете национална коалиција, повикај го од името на Македонија, не од името на партија. Вие пак биете столб на партијата. И благодарам многу, истекоа 3 минути, имаме забелешки, тука ни пишуваат во коментари, ни пишуваат и во пораки гледачи дека предолго се задржуваме. Значи 3 минути и толку ве замолувам и самите гледате на тајмерот да го испочитуваме времето за сите необходно. Добро утро за следниот гледач. Добро утро, убав ден. Благодарам и вам исто така. Така, прво, значи, дали судот пресуди правишно? Ја ми се чини дека никогаш судот не суди правишно, а се тоа, значи, фактички и самава пресуда кажува точно, значи, 100% дека не пресудиле како треба. Оној кој што е највиновен, оној кој што, значи, ги дава сите команди, кој што, значи, рачуна само на парите и ништо друго повеќе не го интересира, тој добива најмалце 4 години. Оној кој што го возе од тенусот, секако тој е, значи, највиновен во сета оваа ситуација, затоа што не го управува онака како што треба од тенусот и затоа добил тој 14 години. Меѓутоа, дали тие 16 патници кои загина се толку малку вредни и они околу 30 кои што... Значи, може би се сега ние не знаеме, може би тие се, значи, инвалиди до крај на животот, значи, и нивниот живот, колку е проценат и неговата вредност, значи, овдека се гледа дека судот, значи, повеќе ги цени парите, најверојатно, ова е моја констатација, моја размислување, значи, судот повеќе, значи, го штити оној работодавачот, кој што има пари, кој што може да плати и да потплати, дури и да преплати, и тој ќе биде најмногу винуен. Зашто тие контролорите, кога го прегледале автобусот, во односот, воопшто не го прегледале, само ги подпишале на возите
дека автобусот е исправен и може да се пушти во промет. Зашто, да речам, газдата не да си го одврзи кесето, да рече, автобусите ми се неисправни, морам да обезбедам средства, делови и да се механисаите да ги отпланат сите тие дел, дури и самата, да речам, систем на мерење на брзина го спелувале да покажува помалце, а он вози преку 100 км. А шоферот пред него дури не морал да знае, може знае, може и не знае, дека возилото значи, се движи со поголема брзина од она што му е дозволена и што има значи, потреба. Овдека се многу фактори. И овдека многу, значи, нелојално, не човечки е послапено. 16 животи сигурно вреда многу, многу повеќе од 39 години. И мислам овдека требаше да биде најмалата казна, најмалата 12 години, најголемата да биде нека доку, што се вика дури за газдата и доживотно. Како може да ги плати 16 животи од 4 години, не знам, не сум паметен да го тоа оправдам, да го речам на дворец е правилно е на дворец. Не ја тоа. А каде се другите останати да се повредени лица кои што цел живот може би... Трауми. Цел живот ќе има трауми и последици. Тие ќе имат петно. Петно ќе имат за цел живот каде што стварно ќе речат полво тој ден да не тргне на пас. Не дай Боже, полво. Да. Богово да се седе дома, да остане се несвршена работата, само да остане жив. Жал, нема таква опција да го вратиме назад. Меѓутоа, нашето судство е за сетата највиновно. Зашто не суди по словото на законот, него суди по словото на парите, а не она како да, да. Законодавецот напиша како треба да се понашаме и како треба да ги носиме одлуките. Благодарам, поздрав. Благодарам многу, поздрав. Многу пати сум се ставила во кожата на семејствата, на сите оние луѓе кои што и ги загубија животите во оваа трагична сообраќајка на автопат, на прав пат. И на сите оние 50 плюс повредени во ова, кои што имаат доживотно последици и трауми од истава сообраќајна несреќа. И верувајте ми, поразителен ми е фактот кога финалето на една ваква голема трагедија е токму со вакви казни и нема цена која што може да ги плати сите овие животи, сите овие трауми и токму заради ваквите нешта ние сме една од малкуте земји каде судството нема дури еден просто процент доверба кај граѓаните. Затоа и ни заминуваат луѓето, затоа и не сакаат да живеат во нашава земја, бидејќи се чувствуваат измамени и поразени и навредени во секој поглед. Никогаш никој кој бил на власт досега толку многу не дозволил и не ни е наведнал главата како на народ, како на македонци. Добро утро за следниот гледач. Добро утро, Сузе. Добро утро, Алфа. И добро утро до гледачите на Алфа. Добро ви Бог дал. Драго ми е. Повегате. Види, предходниот многу добро кажа све како што е треба. Ми ги зема многу зборови, але ќе се надовржам на него. Возачот е виновен, не викам не. Он единствено е виновен што не смел да прифати да вози. Ама пуста плата, пусто не мајштија, морал да вози. По моје. Значи, за да земе плата, он морал да вози. Ако го остаја автобусот, друг ќе го вози. Значи, и со друг би било таа несреќа. Али верувате, овие пресуди од судот се награда за виновниците. Со ниските пресуди е награда. Фактички ги наградуваат. Децата од 27 април 250 години. Ни една жртва не може. Терористи ги направија. Ласкарци 16 мртви. Дурмо Турс 50 и кусур колку дечи, жени, симпатизери на ДУИ, они ги наместија со таков автобус, што над 20 пати поминувал, или 200 пати, не знам колку поминувал, границата, без да се провери која е таа наредба, чија е таа наредба на самата граница. Полиција, значи полицијата стои на совраќаја на возилата да ги провери. Значи, сето тоа
е благодарение за ова што е утешна награда, е резултат на Европската заедница, што почна да ги критикува судството. Значи, општо судството е со 0,2%. Среќа што они реагираа, иначе ќе требаше да биде предметот застарен. Сега ќе видиме со Дурмотур што ќе се случи. Значи, таа фирма, тој треба да биде 3 доживотни казни. Газдите треба 3 доживотни казни да се осудат. Жртви 54 со неисправно ништо, значи ништо, не смел да вози надвор од државата. Сузе, со вакви луѓе иде крајот, еве го, светлото огрева сонцето, ќе не огрее, ќе даде Господ, верувам во тоа, али со овие што ги наместија во судовите, значи, имаат шанси нешто да се одоговлечува, али нема да се заборави. Ќе го одоговлечат, али ќе се извршат сите пресуди. Од како од обвинители, така и до суди ќе одговараат за скривање, прикривање на предметите и застарувањето. Да. Бидете поздравени, убав ден. Ви благодарам многу, бидете поздравени, да се надеваме дека ќе бидат соодветно казнети сите, иако правдата, како што забележуваме и констатираме, постојано е слепа, задоцнета, понекогаш и на вистина правото криво во нашиве македонски услови на живење, но да се надеваме дека ќе дочекаме вистински подобри денови, а не само ќе живееме во надежи и во гласања кои што ќе бидат безнадежно тука некаде слични или истина. 8 мај вистина секој еден македонец очекува дека ќе го избереме вистинското, подоброто и оние луѓе кои што пред се ќе мислат на нас како држава, а потоа ќе мислат на своите партии и на своите лични сметки. Добро утро, за следниот гледач. Добро утро. Повелете, првата дама ја имаме во денешното дружење? Да. Драго ми, ајде да разбиеме малку машкава енергија. Да. Од рана на утро имаме само мажи гледачи, така е. Повелете. Чувме дека ги фанале продавачите на дрога. А шо носеше Дрито на Хмети петардите у колата? Мислите дека петарди беше тоа? Сигурно не. Се не знам, ама сигурно дека не. А сакам да кажам да е прозвам Кузева, под паролката на СДСМ, како не е срам да ја омалважува луѓето што се избрани за техничката влада од ВМРО. Срам да е. Биле неспособни, биле не биле доволно писмени за таа техничка влада. А кои имат они писмени таму со купените дипломи од Комаровство, од Тетовскиот факултет, од Мерко, од Тирана, Пристинскиот факултет? Кои се тие писмени? Имаме премиер што ни предложува да биде премиер со што ги псуваше вработените во Највисокиот дом. И тоа премиер ли е? Што псуваше мајката на луѓето, кој има со фуџани има по вработените, по сите тие таму. И груби да го поздравам и да му кажам, тој не може да биде баба Ванка и да знае дали сме ние против Европска унија или сме со Русија. Како не се сраме? Да, тој е представник на жолтата куќа, големиот раговец. И он ке ми деле правда тука, па за да се сраме. Како него е срам? Да не обалужува, како звани, ке ни српава таблите, ке не прави аналфавети. А ако имаме докторијати завршено, кој е он да не обалужува? Кој е тој? Ке ми се фале тука премиеро, како не се сраме? За кого се работува? Најголемите терористи са кај него. Командантот на терористите на УЧК. Највисокиот дрон, што држи цела Македонија у залог. Како не се сраме, не можам. Многу се нервирам. Поздрав, Сузе, ако почнам да зборам, ќе грешам многу вака. Пријатно и се најубаво, убав ден. Пријатно ви благодарам и вам. Не се вознемирувајте, бидејќи можеме само да си предизвикаме стрес, немир и некоја друга несакана состојба, затоа што знаете дека до нас поединците никогаш не е, ниту пак некогаш нас граѓаните некој за нешто не прашува, но доколку сме заедно, доколку се обединиме, доколку навистина
се покренеме под една заедничка идеја и под едно мото, тогаш може би вистински можеме многу да сториме. Добро утро и за следниот гледач. Добро утро и убав ден, Македонија. Благодарам, убав ден и вам ви посакувам. Повелете. За судството, што да кажам, се гледа. Какви критики и што добивам од судството. За тоа не можам многу да зборам, ќе зборам за првата тема, за владата, односно за патиштата што ги направила, што поедини гледачи ја фалат прошлата влада. Ја месечно поминувам од 2,5 до 3,000 километри месечно. Значи, одејќи по риба, и за накај Албанија, и за накај Грција, и за накај Бугарија, и накај Србија, и накај Косово, ги поминуваме, гледаме они какви патишта имаат, ние какви патишта имаме. Јас више ги научив сите дупки каде се, по патиштава, сите. Направиле 1300 километри патишта. Па јас, да сум ќорав, па би прогледал тие патишта. Ова, по нашиве патиште, само да лечиме болка од бубрези. Ќе излечиме гарант. Тоа е дупка до дупка. Автопатот за Тетово е катастрофа. Патот за накај Козјак преку Брезница. Тоа е срамота да возиш. Срамота, значи. Накај Куманово, што да кажеме, накај Паланка, е веќе од границите е друго. Накај Грчка, ко возиш, е друго. Накај Бугарија е друго преку Паланка. Накај Косово, ај го критикуваме Косово. Косово преубави патишта има. Е не е Србија, е ве Албанија. И ние што да збориме, владата е направила ова. Ова е, од оваа влада е катастрофа. Синот ја баш го гледав, Ковачевски збореше на 24. Ја толку сладко се изнасмеав, што во живот не сум се смеал така. Фалење, фалење, Европска Унија, Европска Унија. Човек, каде, ко че имам човек? Човек, кај сме ние од Европска Унија? За 10 години. За 10 години, кој знае што ќе се случи у светот? Ти гледај, народот да го задоволиш, да може да живе, да просперира у Македонија. Дима, немаме млади, бе, ни спобегаат децава, бе. Останавме све старци. И од кого сакаш приход да имаш? Кој ќе работи? Старец од 70 години? Тоа е срамота. Оваа влада е, значи, тотално ја уништи државата. Ама тотално, од корена, од корна. И ќе ни кажуваат приказни, еј, платите се качени. Абе, кажи ми ги, цените. Платите не ми ги кажува, цените кажи ми ги. Многу му е мерак да ја критикува прошлата влада. Ама прошлата влада, ја пак ќе му кажам. Лебот беше 18-19 денари, се е 30 кусур. Дали ја качи ти 100% платата? Ели, на функционерите ја качивте до него, а на сиромаштијава добре. Овој, па, овој народ не заборава. И тоа ќе го каже на следните избори. Благодарам многу и пријатно. Благодарам многу и вам за вашето јавување. Тука правиме кратка пауза со вашите јавувања. Во 8.30 повторно продолжуваме со телефонските вклучувања и тоа на слободна тема, така да можете да сублимирате и до 8.30 да размислите за што би говореле во 8.30. А сега е време да внесеме малку витамин музика. Јас имам постојано потреба од овој чудесен витамин музика. Јас со нетрпение ја очекувам. На него и сум жива. Добро утро за нашата гостинка Лили Чили, која што ни е тука со незината гитара, ќе не подсети колку е убав животот со музика, и ќе се надоврзам на она што го рекол Ниче во минатиот век, дека животот без музика веројатно би бил некаква грешка. Се сложувате ли со тоа? Потполно се согласувам. Сузе и многу ваво кажа. Јас си кажав на Лили, Лили, каде си? Јас со нетрпение те очекувам, затоа што пред се таа е толку позитивна и толку мила, да кажам, затоа што уште кога бевме во времето нели на утринската програма, пред две години толку убав впечаток ми остави, што еве повторно сме заедно и многу ми е драго и поради тоа. Се радувам. Меѓутоа, уметнички души со Игор Киров се семејство, фамилија, така? Добро, да. За малце ќе се погодевме во изтеден. Ќе се погодевте во изтеден, но како и да е, еве не сега. Добро утро и добре ни дојде. Добро утро и на сите гледачи на Алфа телевизија. На тебе, Сузе, те очекувам тука, може би ќе запееме нешто. Зашто да не вака, од овде ќе те пратам и ќе уживам. Чекам терца да се надоврзам на тебе, нели празна соба, и пушташ музика и веднаш се обојува. Се поинаку, ако имаш главоболка, поминува, ако имаш некоја грижа, поминува, значи музиката лекува
Вистина е така. На вистина нема никаква што би правеле без музика? Ништо, не дај Боже. Не дај Боже. Не би можеле да уживаме, ја се веќе ти одговорам, и не би можело да не биде многу поубаво на душата отколку што никогаш дај Боже на сите да име. Меѓутоа музиката плюс додатно нели ни го дава тоа убаво чувство. Во секое расположение мислам дека може да се најде со одветна песна. За почеток можеме или веднаш да започнеме да ги слушнаме убавите звуци? Може. Вчера беше роденденот на Тоше, некако јас не можам тоа да го изоставам. Браво, Лили, за тебе секоја чест. Da, ajde. Zaboravi drugi oči, drugi ne ži na smevki. Zaboravi me na tera. Фрлам сите слики неизинни, да расчистам со спомени, да ги барам цели ноки твоите чекори, да копне да те љубам по твој нежен допир, да излудам, ей, око си да ти спијам, во зора да те будам, за тебе ако треба, се да изгубам. Браво, Лилиона, што го кажав ја, тој твој позитивен дух, но и прекрасен вокал. Прекрасен и посебен шмек на интерпретирање кој баш на неа наликува, а не на Тоше, бидејќи сите се трудат да бидат Тоше, но на малкумина им успева, а Лили беше баш Лили. Само треба да ги почувствуваме неговите песни. Нели. Да. И да ги испееме, мислам, многу баво твоја страна во чесна. Во чесна Тошено знам дека практикуваш секогаш да ги пиеш песните. Да, не поминува настап, а мислам и самата публика си го бара тоа и поготово на тие некои дати. Каде ги полниш сите твои, еве да кажам, посетители, љубители на твојата музика, на звуците на гитарата со позитивна енергија и со убавата песна? Каде настапуваме? Пред нова година, тие 2-3 месеци, знаеме дека е стварно плоден период за музичарите, и ја имав, се случуваше и по две свирки, два настапи на... Што значи беше плоден? На ден, да, беше на вистина. Сега е малце така, но тука се секако тие приватни забави од секаков тип. Така да... Музиката е секогаш присутна, секаде. Секогаш присутна. Да. Тука по скопските локали, приватни забави, како што кажав. Так. Лили, знам, мора да те искористам за да те прашам, средно ти си млада, убава, прекрасна девојка, како и да е. Живееме на планина, што многу ме воодушевува. На кое место живееме и зошто се одлучивме за планината? Не дека живеам, него планината е таа што прво и основно ми дава кислород да дишам, нели знаеме како физичкиот период тука. Бегаме од тука на планина. Што, ако може, Лили, зошто да не може мене? Па што правиме без кислород, без чист воздух, мислам, нели? Затоа по лицето ти се познава. Убавиот воздух. Навистина е така, стварно. Свежината. Воздухот е тој што ни ја чисти душата, што ни го чисти погледот, едноставно дишеме. Так. Така да секоја прилика ја користам да бидам во планините, најчесто се тоа е Беровскиот крај, Малешевските планини. Попова Шапка е тука, знаеме, со Игор да отидеме барем на еден ден, тој скија, јас не, ама тука сум да дишам. Но затоа знаеме да уживаме и на многу други начини, кога одиме на планина, поготово на Попова Шапка. Јас некогаш го заборавам скијањето, си имам други видови на уживање. Ето така, баш убаво. Меѓутоа, ние да не зборуваме многу, затоа што времето ни поминува, тука сме повеќе за музика. Тече времето, на вистина. Што ќе одбереме за следно, да слушнеме, да уживаме, убаво ни е вака петок пред викенд. Одбрав една песна
одамна не сум ја пеела, синоќа така ми дојде, деги ди луди млади години. Одлично, јас мислам дека не само и ние, да кажам, по младите, по возрастните, ќе уживаат во ова што сега ќе го Сузе знае, утрински гласот е малце, нели така, спие, но... Одлично, супер е се. Прекрасна си, да. Браво, Лили! Хубаво вака пред викенд музика, поготово од пораните утрински часови. Многу ги сакам овие песни, многу често кога ќе се случи на крај таква атмосфера од некоја забава. Но прекрасна интерпретација, на посебен начин, како што кажа Сузе. Сузе, секако дека... Како што кажав и јас, најбитно е да ги доживееме песните и после не ли тоа само излегува. И повеќе да ги доближиме до младата генерација, бидејќи ако ја пееме строго во народен дух, може би младите нема да ги заинтересираме. Но јас верувам дека твој врсник и помлади од тебе ќе бидат рамнодушни на една ваква изведба. Така, Лили, од кога сме со гитарата? Ајде да подсетиме. И зошто се одлучивме за гитара? Мала сум со музика, од 5 годишна возраст. Кога прв пат сум покажала интерес за музика, Жолт Ранец за на школа, јас тука сум си го ставала и сум свирела армоника. Првиот инструмент ми е армоника. Немам нижо музичко, директно се запишав средно музичко во Штип, тогаш почнав гитара да свирам, клавирот е тука цело време, но гитарата ми е некако поблиска. После на факултет бев музичка теорија и педагогија, таму продолжив само со клавир, ама гитарата некако стана од, па не знам, од... Омилениот дел од инструментите музички. Од 19 години, кога прв пат во Штип основавме бенд New Five, имавме настапи на Макфест со една преубава песна со тебе. Тогаш кога ти бев гостинка, така, тука да. Тогаш имаше кратка коса? Да. Тогаш имаше кратка. Те помнам, многу добро те помнам, бидејќи беше едно големо освежување. И двоеше од се останато што го помнам. Знаеш како ќе кажам, еве народски ќе се изразам, типка е. Да, да. Баш ми фала. Од оние така само се модерна еден... типка што знае да ги ете на ваков начин донесе и овие наши народни македонски убави традиционални песни, нели? Колку интересна комбинација. А Лили, што ќе следно биде? Нема многу зборување, повеќе музика. Еве ќе оставам на тебе да си текстовите и сега да си вака, одбереш. Спонтано, ништо не планирам. Да. Најубаво е спонтано кога, нели? Ете го слушнавме Тоше во негова чест, тоа на тоа. Ајде, да. Со задоволство ќе уживаме сите. Никогаш не сум имал многу да ти дадам, никогаш само љубов како дете искрена. Не ти беше доволна. Дам, дари, дам, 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 дари, дам, дам. Туѓа си, веќе немам право да те имам. Туѓа си, колку години те чекав прекупат, за да те сретнам некогаш. Тарари, дам, бам, бам. Кога носиш злато или не срекна, што на моје место туѓи дланки треперат, тоа срце кому припаѓа. Срекна ли си ти, далеку од мене била и спомени, гребат како грува свила, дали најде таму кај што од мене се скри. Браво! Ете, тоа ни е потребно на сите во ова време во кое што живееме, малку музика и да ги опуштиме, еве малку и нашите гледачи, тие повторно ќе почнат да полемизираат, да кажуваат за политика, но многу е убаво вака да им внесеме еден позитивен, да ги ослободиме духово, да, во нивните домови. Ја се надевам дека допревме до нив, но имаме се уште време. Би сакала да те прашам, што е оно што на музички план си го имаш ти како идеја оваа година, еве да кажам? Оваа година, искрено, синоќа баш си размислував и целиот овој период, пред да дојдам, нели, секој си се спрема. А што како ќе каже, дефинитивно сакам да се посветам на моја музика, значи доста е веќе од супер кавери и се тоа, но сакам да имам моја музика. Не дека немам,
Но мислам дека тоа е секако малку. И последна е оваа песна баш сега што оди во... Во позадина, да. За која песна тука? А, да, тука со Принц. Оваа е песната со Принц. Оваа е многу стара песна, уште кога имав договор со Final Cut и со Лилјана Петрович. Тоа е песна од 2005 година. И пред 2019 се најдовме со Принц по некоја друга. За некоја друга песна снимавме кај него во студио. Најспонтано го прашав дали сте уште ја има оваа песна. Рече, еве, веднаш ми ја пушти. Се договоривме, уште следниот ден ја снимивме. Во пандемијата една година подоцна снимивме и видеозапис, еве го, а и таму застанав. И сега тоа е мојот следен план да поработам на мои песни. Јас посакувам многу големи успеси затоа што ти заслужуваш твоето име многу повисоко да котира на музичката сцена. Ние те знаеме и ти си прекрасна и се, меѓутоа убаво како што кажа да имаме еден резултат барем ако нешто друго оваа година. Секако е убаво да има нови песни и авторска музика, така да. Сузе, доколку сакаш нешто за крај, но ќе оставиме уште нешто да ни отвори, да не поздрави со песна. Да се заблагодарам за трите музички инекции досега кои што ни ги даде вака и верувам дека го подигна располагање. Но може накратко, може и четврта, нема. Од многу музика не боли глава. Не боли глава. Убаво кажано, право, Сузе. Лили, многу ти благодарам што одвои време. Јас и ти ќе си продолжиме тука да си се напиеме по едно кафе, да си помоабетиме. Ајде уште малку звуците на гитарата. Уште малку благодарам и на вас за преубавата енергија што така ми ја дадовте. Се почувствувавме. Да, взаимно. И ќе чекаме следен пат. Ќе се видиме пак нареден пат со Сузе заедно, ќе си запееме. Наред се повторно вашето јавување на слободна тема, телефонските линии се веќе активни. Без разлика дали ќе говорите на првата или втората тема која што денеска ги поставивме на нашиот дневен ред или ќе говорите за нешто трето што сметате дека е важно јавно да споделиме, ги имате вашите три минути. Добро утро. Здраво. Здраво, повелете. Па види, сте последна вест, кажате во врска со Палестина. Ова, мислам, нешто саркастично сакам да кажам, ја баш напротив, сочувствувам со палестинскиот народ, али ова име реванш на евреите за тие 20 колку војници што им ги потепаа таму, некаде минирале, некаде зградали, што беше, па овие ги начекали и ги, знаете, што им направиле. Не можам да ги разберам, никогаш не ги разбрав и никогаш нема да ги разберам потребите да се убиваат луѓе и да гинат невини жртви заради математиките на тројца четворица во светот. Да. Видете, господјо, овој е предаторски свет. Јас сум го сватил тоа веќе багил поодамна. Значи, милост нема во овој свет. Џабе ние можеме да се тешиме љубов нема, мислам. По мене, ако постои дјавол и Господ, значи дјаволот ракара по планетава, растура.
Значи, што сега тоа прави? По моја логика сега, кој како ќе ме разбере? Еве, доволно е сега со пресудија, ќе се навратам на ова со Дурмотурс. Па видете, лака, мојата логика кажува само една работа. Нели беше тој холандјанецот таму да се распада како со овој белоглавиот, у неговото дуло, да го речам. И тоа се Барса лицемерие. Јас многу добро веќе ги оценувам овие западњаци, уште во времето кога беше Рачак у Косово, како беше метенката правена со тие гутепаните. И тоа што навека само си генерализирам како они се тоа суптилно и подмукло го прават. И сега кај он се испокарал со Лојга, ја ќе направиме сега ситуација дурмо, нели, веќе се затваре колку години веќе се тегне по судовите. Ај ќе осудиме, мораме некого да осудиме, знаеш, и тоа пази ви се луѓу тоа, кавето горе те прави, договори прават све, и суди, и све, све, све. Значи, мафијашкиот план на УЧК, сите ли договори со американците ги прави. И овие пресуди се исто така, исто како што се пресудите за 27 април. Тие што, гледаш колку максимални казни им дадува на нив, па гледај кои мали казни на овие што се од рамковна, рамковно потекло и шоферот само 14 години. Скрајат било да беше македонска фирма од македонска, значи газда оснивач и сите да беа вработени на македонци. Абе живи ќе ги изгореа, сите по 20 години ќе добеа. А овака, у кале тај, пушти само 4 години на овој, 3 години на овој, ај, као урод ќе му дадеме 14 години. Све е тоа западњачко масло, верувајте ми, многу се подвукли, многу се суптилни. Не само кај нас тука, доволно е со Беса Транс, како го затачка членка на Европска Унија. Значи, членка на Европска Унија ја затачка работата. Поздрав приятно. Многу неправедно, да. Ви благодарам за јавувањето. Добро утро со следниот гледач. Ало, добро утро. Поведете, добро утро. Поздрав до телевизија Алфа, поздрав до телката и до сите гледачи. Од Нежилово, така. Да. Мило ми е. Но, веш, Делковиќ изгуби утакмицата. Ја изгуби. Да, да, изгуби. Реков јас дека денеска не му беше не, денот, видите, но... многу, на 40-0 водеше гем, и ово му го зема гемот и изгуби, ја гледав ја цела утакмица. Баш жалам, на вистина, но големите, големите асови добро се носат и со оние денови кога треба да поднесат и пораз, така не ли? Сега видите што е, да, ќе зборувам јасно за првата тема. Повелете. Вчера пуштија некој пат према Косово, турија некоја жица, ограда на патот. Вчера го пуштија према Косово, демек патот нема направено ни 2 километра. Патот сега пред 10-15 дена бе в Скопје. Патот Катланово, Петровац, не е вообще само едната страна е направена, другата сега се работи. 4 години не е направен 3 километра пат. Само го се направи десната страна, лева страна што е од Скопје према Велес, се уште не се знае кога ќе се направи. Да, не ме ни чуди. Не окупатишта за народот, за одиме во ЕУ, ние сме за ЕУ. Абе за кај, за них дека не сте. Они се донесени да уништат Македонија. Не се донесени да, да на македонскиот народ напреднуе нешто. Луѓе има за лепе ќе трпат. Они си ги качија платите 78% што го нема нигдека. Ти рачува на, да на 1000 евра му качува 80%, му даваш 180 евра. И ќе ми кажува, качиле плата, качиле ова, качиле она. Ништо не качиле. Го слушам премиерот му и кажа Благоа, вика, стани да те видат патот за Кичево. Во 2024-та ќе се вози со коли. Што направи ја? Едно метро направи ја тоа. Само потроши, ако така нешто по телевизија, ќе слушам, околу 400 милиона евра уште пус потрошија, а нема тишто направено. Овие не се да државата. Само треба македонскиот народ, без разлика кој, јас не викам, да се споиме, да изгласаме луѓе, тварно што ќе може да оваа држава, ако може, се крене од дното, таа веќе дното и под дното е дојдена. Па гледайте што е за ово зрасто, што е, што е, кај има нешто. Лично на мој човек, што го рекол и паќе го речам, магнетна резонанса да не може да се прочита месец дена. Кај го има тоа, направена магнетна, нема кој да прочита. Во Уганда и кај нас.
Така е. Во Уганда и кај нас нема кој да прочита. Таму па има може посовремени него кај нас. И тоа, бидете ми поздравени, фала за пеното време, пријатно. Жал, ви благодарам многу за вашето јавување, иако јас на вистина, кога веќе го споменуваме здравството, некогаш многу често критикуваме заради условите, заради приликите, заради чекањето и заради се, но јас еве некогаш имам и некои светли точки да посочам и да пофалам. Јас сакам јавна благодарност да упатам до брзата помош во Свети Николе, до болницата во Велес, особено интерното оделение, до матичната докторка на нашата Атиџе Муратова, кој што завчера вечерта доцна интервенира експедитивно, брзо и многу професионално, и Атиџе која беше во исклучително сложена здравствена состојба со тешка клиничка слика, се разбира како последици од грип кој не е излечен, долго време го носела, реагираа точно на време и ја пружија доцна во ноќта точната медицинска помош која и беше потребна, и денеска Атиџе се чувствува подобро. Така да еве да ги пофалиме сепак и луѓето во здравството кои што навистина многу посветено знаат да си ја работат, но особено поздрав до дежурната екипа која беше во Свети Николе во моментот кога ја се јави во брзата помош и која многу брзо ја разбра целата ситуација и реагираше правовремено, точно, брзо и професионално, ефикасно, онака како што сите би сакале да пристигне брза помош на нашата адреса. Мислам дека тука некаде треба да ја вклучиме нашата Ирина на линк, ако е подготвена, ако не, одиме со уште еден гледач. Режија? Така е, повелете во програма сте. Ве слушаме, повелете. Ајде, слушате вака сега да кажам. Например, Ласкарци не кажа никој од гледачите дека не е правосимна пресудата. Ја така мислам, не е правосимна. Имаат право на жалба. Па да се надеваме дека согласно процедурите какви се, имаат право на жалба, да. И че тоа, знаеш колку суде че трае? Со години че трае. Знаеш како викаат? Парите железна врата отварат. Ако си член на овие три партии наши, овакво државата е твоја. И ова ќе се влече до недоглед. За мене би било по-праведно, например, обратно да беше. Газдата 14 години, шоферот 4 години. По-праведно би било така. Е сега, гледам од некои од моите пријатели што се јавуваат и бараат сплотување на македонскиот народ, со обединување, соединување. Е сега суде кога знаеш што е расипаното. Расипаното е од партиите што ги запослиле, едно 300.000 има запослени. На пример сега едно референче у администрација. Референти се знае кои се, од ДСДС, водечка. И сега тоа што ВМРО ќе сака он референт на негово место. И ако победи ВБРО, он ќе се биде референт. И нема крај, нема обединување. И рачуна е шефче, директор, че генерален директор, министри, и таа скала е голем. И нема никој пат обединување да има меѓу овие две партии, наш, македонски. Е само таа работа. И мислам најлогична работа. Ова што го кажев е најлогично. Фактички тие им се на нив, на нашите партии гласачко тело. Например, сега, вака што читам повестниците од некои така што сакаат поише да кажат од медиумите, ДУИ има за последно негде 50.000 вработени. Има највише ВМРО, негде 130 вработени. СДС има негде 110.000 вработени. И другото останат. И ја мислам дека вака држава не се пред. Не. И тоа им се гласачко тело. И сега, Сузе, знаеш што ќе ни се и предходните избори, ако памтиш, ја убаво памта. Например, ќе ти дојде некој од комшиите дома, абе, молим те, подпиши му дека ќе гласаш овакво. Секој задача ќе си добие по 10 гласачи да си даје. Е, тоа се изборите. Да. Не знам. Ова наша Македонија тешко да се опорави со се. Толку е така, мама, не знам, со ова, со вакво работење, не знам. Да, поради, благодарам за јавувањето, поради тие такви нечисти математики, за жал, еден голем процент од граѓаните
кои имаат уставно право да гласаат, да излезат на гласање, не се одлучуваат да излезат на гласање, туку го препуштаат тоа некој друг да го искористи нивниот глас. Дали ние веќе ја имаме нашата Ирена на линија? Така е. Добро утро, Иренче. Се радувам што те гледам. Не сме се виделе многу одамна во заедно во студиото, но драго ми е што те гледам насмејана, расположена и подготвена да ни пренесеш нешто повеќе информации за детската интерактивна представа Мобиленд. Добро утро, Сузе, до тебе. Добро утро, почитувани. Ова утро се наоѓаме во јавна соба, каде што утре во 11 часот ќе се случува интерактивна представа Мобиленд. Е, сега, Сузе, јас ќе сакам веднаш по овој линк, доколку имаме гледачи, да ти се јава директно во програма и ќе доделиме за двајца наши гледачи, ќе доделиме по две карти за дете и за родител или старател кој сака да дојде на оваа представа, само со име и презиме, ќе треба да ги оставите вашите податоци во режија и овде со име и презиме директно во Public Room да се дојдете на оваа представа за која што ќе имате можност во наредниве 4 до 5 минутки да дознаете некои информации од нашиот и ваш утрински гостин Христијан Крстевски, драматург и воедно член на театарот За тебе. Христијан, добро ти утро, добро ни дојде во утринската програма. Оно што ќе се случува утре овде во јавна соба е интерактивната детска представа Мобиленд. Ајде за почеток за која возраст е наменета и која е темата на представата, што обработува? Значи станува збор за представа која е наменета за деца од 4 до 12 години. Станува збор за едукативна представа, нели во самото име може да забележиме Мобиленд, станува збор за дигитализација, односно, ајде да речеме кршење на една рутина, која веќе е дел од секојдневието скоро на секој, а тоа е постојано користење на новите медиуми и особено на телефоните, што може да биде загрижувачки фактор кога станува збор за децата. Тоа што го разработува Мобиленд како една представа која е интерактивна и ги повикува децата да се вклучат во самиот наратив, е тоа како ние да ги оставиме телефоните и да се вратиме на оние времења кога бевме надвор на улица и имавме многу повеќе забавни игри, имаше разновидност на тоа што можат децата да играат и што можат да научат, за разлика од тоа што сега е сведено на еден ист пристап кој во дадени случаи може да биде и причина за, ајде да речеме, не до крај правилно развивање на децата. Меѓутоа, ова е вака малку тешко да се остават скроз телефоните, со оглед на тоа што децава 100% ни се на телефони. Која е пораката на представата? Предпоставувам дека тоа е балансот меѓу мобилните телефони или лаптопите, компјутерите. Еден баланс да се направи меѓу користење и меѓу она што е корисно и потребно од она претерано користење на овие уреди. Апсолутно. Не станува збор нели за некаков радикален став каде што треба апсолутно да отфрлиме технологијата. Меѓутоа, со тоа што одиме се по-далеко и по-далеко од тоа да бидеме нели видени надвор или било каде каде што нели не ги користиме тие уреди, оваа представа инсистира на тоа да се оттргнеме малку од рутината, да гледаме од надвор и да видиме дека може и малку да играат децата на нивните компјутери и телефони и да играат со собствените другарчиња надвор, нели како што споменав, а со тоа нели и да шират нови познанства, да имаат посредно детство, еве да речеме. Оно што е интересно е дека интерактивна, значи и самите дечиња и родителите претпоставувам, односно придружниците на дечињата ќе бидат вклучени во представата. Со само за крај само екипата да ја кажеме. Во оваа представа играат Изабела Јакимова, Гоце Андонов, Благој, игра Ана Димитрова и игра Јована Зајкова. Одлично. Благодарам уште еднаш за гостувањето. Се гледаме со тебе во наредна прилика. А ние почитувани од овде се одјавуваме. Значи дека двајца гледачи кои што ќе се јават кај Сузе директно во програма ќе може да добијат, само потребно да го ставите вашето име и презиме, ќе добиете две карти за утрешната представа Мобиленд во јавна соба со почеток во 11 часот. Благодарам многу, верувам дека ова ќе биде огромна радост не само за децата, туку и заедно и за родителите од овој момент, па натаму гледачите можат да свртат во нашата режија на познатите телефонски броеви. Иренче, те поздравувам и тебе, се гледаме ние во Алфа. Можеш и ти заедно со Јаков утре да дојдете овде во 11 часот. Еве, убава представа следува.
таму сме доаѓаме, јас верувам дека се ќе биде како што треба да биде. Децата подкашлуваат, но верувам дека утре веќе ќе бидеме многу подобри и ќе ви се придружиме и ќе уживаме во Мобиленд. А ние продолжуваме на темата, слободна тема, но не значи дека и првата или втората тема не може да бидат актуелни. Пред да го поздравам следниот гледач, само да кажам Збор 2, бидејќи 9 часот се наближува, а имаме едно известување од Евана Македонија, дека денеска без електрична енергија ќе останат делови од општините Карпош, Студеничани и Петровец. Помеѓу 9 и 11 корисници од Студеничани кон селото Морани во општина Студеничани ќе нема струја, а помеѓу 9 пак и 15 околу бензинските Мак Петрол и салон за мијење во општина Петровец, додека од 9 до 12:30 струја ќе немаат корисниците од бројот 15 и 17 на улица Нерешка, Жданец во општина Карпош. Ете, имаше и едно известување од Куманово на нивниот сајт kumanovonews.mk дека во периодот помеѓу 8:30 до 14 струја ќе немаат жителите на село Тромеѓа, од 9 до 11 потрошувачите од Средорек, Доне Божинов кон населба Карпош, место викано Прмакови, Ниви и место викано Стари Лозја, а во периодот од 12 часот и 5 минути до 14 ќе нема струја на улица Никола Тесла, Гиго Цветковски, Јоско Илиевски и делот околу Цигланата. Би сакала кога за секој град, за сите општини би имале можност ова од време на време да го споделуваме, бидејќи ние сме сервисна емисија, го стартуваме денот и многу е важно да ви споделиме што повеќе информации за да ви го релаксираме секојдневието, да ви биде убаво заедно со нас секое утро на Алфа. Добро утро за следниот гледач. Ало, добро утро, Суза. Добро утро, Слободанка. Како сме денеска расположени? Многу расположена. Сонце грее. Вие се распеавте во емисија, треба си ти таму да седнеш и да си пеете заедно. Јас од оваа позиција си пеев и си уживав. Така, нели рече девојчето, следниот па заедно ќе пеете, така да ќе биде интересно. За песна сум такви. Секогаш за. Треба такви работи да ни давате вака малку да се опуштиме, затоа што ова краток е животот, а се нешто не убаво ни се случува, Сузе. И викам сега, навистина треба да избегаме сега, некој ќе каже, па таа ни е реалност, ама сега па ако застанеме сега и да се задлабочиме, треба да се закопаме живи, така ли е? Значи, абсолютно. Тоа страшно ни е се навистина, ама е малку да погледнеме вака живи сме, сабајле сме се разбудиле. Туку, знаеш што, некој гледач нешто спомна за парите, парите дали те прават среќен или не, така имавте некоја комуникација, да, дали е се во парите уствари. Да, да има повисоки плати, да има повисоки пензии, да има повеќе пари за граѓаните, беше неговиот коментар. За да бидат среќни. Е, сега ќе кажам јас. Значи, не е среќата во парите. Да, парите ти даваат сигурност. Да, парите може ќе те направат среќна, зашто ќе си купиш нешто. Ама има луѓе, Суза, јас имам многу луѓе што ги познавам. Значи, што имаат многу пари, ама не се среќни. Да. И тоа, знаеш како, значи, ќе видиш дека не било се во парите, затоа што им ја нема таа насмевка. Не знаат да се радуваат на ситници. Едноставно, јас им имала прилика со една некоја си таму, не е битно која, да ја сретнам на улица и јас, како што си ме видела на улица, нели, како сум насмеана, весела, кога сум здрава, цел свет е мој. И јас викам, добро утро, како си? Она вика, што се смееш, тоа е смешно, дури будала ме напри. Викам, од култура, нели, си се израдува што те видов, ама зошто се смееш? Вика, мене не ми е до смење, она агресивно, па ми иске ме тепаш уште малку. Сакам да кажам, не сите луѓе се радуваат, не сите луѓе се среќни. Некоја, например, без везе за какви глупости се не свекни, да ти кажам, Суза. Да. Затоа што не знае денеска што да сготви, па толку е нервозна. А многу пари имам, вика, се колку сум оптеретена, не знам што да направам. Се дали направам јагнешко печење или прасешко печење? И се замисли она колку е... Замисли колку страшен е... Страшен проблем има жената во животот, да ја разбереме. Замисли да. Каков проблем има или не знам што. Сакам да кажам, ва не знаат воопшто, такви се уствари, едноставно се и во белото гледаат црно, значи не знам како точно, да ги наречам. Си ја сакаат, маката, си го сакаат кукањето, тоа го избрале како модел на живење, да. И сега кога ќе те видат среќна
и викаат сега ова. Им смета, зошто си ти уствари срекна? Зошто ти толку се радуваш на ова? Зошто ти толку раскажуваш дека си ја видела Суза? Зошто ме направи срекна? Зошто си ја видела Суза на Рузвелтова? Зошто си ја видела по зграда? Зошто ме направила срекна? И тоа нели треба да го споделам, да го кажам? Така да поздрав и убав викенд на сите. Благодарам многу, Слободанка, затоа што не подсетувате на многу важни ситници кои го прават убав животот. И сега и ме подсетивте на една реченица која често пати ја читам и се споделува по социјалните медиуми дека, вели, се жалев и кукав и бев несреќен за тоа што немам пари за нови патики, се додека несретна в дете кое нема нозе. Така да понекогаш на вистина знаеме да се жалиме и да кукаме за небитни работи, да правиме драма од ништо, нешто, кога ќе видиме во какви неволи луѓето живеат и повторно имаат насмевка на нивното лице, тогаш навистина сваќаме колку непотребно трошиме време и енергија. А всушност јас и од себе поаѓам, еве вака ќе си дозволам да кажам дека во моите успони и падови во животот, кои ги имало поприлично многу, сватив дека човек може да биде среќен во оној момент кога ќе ги отпушти сите очекувања материјални и кога ќе научи да биде среќен и со она што го има во моментот и да биде благодарен за она што го има, а не да жали по она што го нема. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Повелете. Абе, се убаво кога се зборува така за среќа, за несреќа, за пари, за немање пари. Меѓутоа, малкумина се тие што имаат пари, а се несреќни. Многу повеќе тие што немаат пари и се пак несреќни. Тоа е уште полошо. Абе, да немаш и пари и здравје, односно да имаш пари многу, а да немаш здравје, што е тоа? Бог да чува веќе од се, од се. Меѓутоа, јас, добро што спомнавте за струјата, се бев наостил да зборувам за струјата како слободна тема и да кажам дека, еве овие зимни месеци, кога се троши струја повеќе, а инкасаторите не одат да читаат, па по 24 месеци каснат, и кога ќе струпаат најанаш на луѓе во сметките, ако потрошил 100 киловати по 100 денари, и кога ќе му напишат 300 киловати по 200 денари, место 1000-2000 ќе му испадне 9000, место 5000 ќе му испадне 55000, што имаше пред малку, пред неколку дена така, едно лице се жалеше дека 1000 евра му урачунали, не денари, него евра потрошени. Што значи дека ова читање на струјата од оваа пуста ева на СМ, нека одат секој месец да читаат, дека примат уште неколку работника, не може на крај да се фалат дека денале милиони вишак, а немале пари да примаат 5000 работници, а ги истераат сите што беа во СМ на улица. Макар да им дадува по неколку илјади евра, меѓу тоа ги истераа. И сега да нема да се прими човек да биде еден инкасатор на една општина, да не може да стигне. И ако стигне да напише, да надпише, луѓево автоматски таа цена што е до 100 киловати, ако е 100 денари, после 100 киловати станува 200 денари. Пример кажувам, не знам кои се цените и како се, меѓутоа, тие така рачунаат, така направи оваа комисија за цените, да биде дупло поскапа ако е повеќе киловати. Затоа силот овој наш народ македонски, пошто не македонците трошеле, не трошеле, не плаќаат струја, владата им плаќа по 5 милиони, по 2 милиони, по 10 милиони евро преведува на тие што не плаќаат општини. Затоа овој наш македонски народ да се свестиме, на време да реагираме, ако треба и да не плаќаме, да се договориме село и село, општини и општини. Не плаќање никако на овие штетници. Инаку не бива. Тие, место да примаат, пак да не повторам, 5000 повеќе на мрзи, тие ги исцеруваат, за да само народ страда. Од ова страдање веќе аман. Ајде, здрави и живи. Ви благодарам. Многу би сакала кога никој не би страдал, кога сите би биле задоволни од начинот на кој што живееме, кога сметките би биле пристојни за плаќање, па ни еден човек не би ги доцнел и кога се би функционирало, но се надевам дека тоа е само една пуста желба во нашите македонски услови на живеење. Добро утро за следниот гледач. Добро утро, Сузе. Добро ви Бог дал, повелете. Бидете поздравени вие, цела ваша екипа, сите слушатели што се јавеа и што ќе се јавуваат. Ви благодарам многу.
дали странците пред 30 години беа криви кога Црвенковски ги крсмеше фабриките? Дали странците не беа криви кога фондација праеше госпожа Снеже преображение Париж од Крпаше? Дали не беше Западот крив територијална поделба по како им одговара, која беше Бучковски, која Куртоли во Струга? Дали Западот не е крив што братучедите фамилија Груевски, Сомјалков крадеа? Дали Западот не е крив што сега ова влада пустош правеше? Дали Западот не е крив 30 години нашиве политичари не се свестија дека македонскиот народ тие 4-5 месеци за зимо дават многу пари? Не им текна да направат едно галиште, едно чебрене, што ви кажат. Не им текна плин како што е во Србија од Врање натаму, секој домакинство и цела се има плин. Значи, сами сме ние, македонскиот народ, одиме да гласаме, ќе се дотераме, му пееме песни на Лјупчо, му пееме на Бошковски, му пееме на Никола Груевски, му пееме ова, што ви кажа некој трета опција. Нека ги прашат кумановци сега, Димитријевски, што им преал на вработевините во обштината. Која е та трета опција? Јас викам, чаре само некој од страна. Не бидува. Гледате што се случува со Грчец. Не му е прв па да ги фата таму. Да не може да се чузби тоа дувго на наркомани. Што наркоманска држава ли ќе бидеме ние? Еквадор ли ќе бидеме? Колумбија ли ќе бидеме? Страмата, значи самите ние сме криви луѓето. Јас предлагам некој 10 години стално го викам. Некои ми се смеат, ке рече, овој несаглам. Добро, немам некој школа голема, ама не можеме ние да се оправиме македонците сами. Што мислат ВМРО, која ќе победи со 57 или 60, ова, така албанските партии ќе му дадат да владе? Па ти имат план Б, план С, па ако треба одма ќе реализира таа идејата пред 30-29 години или РИДА. Нема да му дадат во ниједна цена на Груевски, на Мичковски да владе. Ние сме македонци за жалење и поштените албанци што се обичниот народ во Македонија. Чаре само викам некој од страна 10 години да ни владе тој. И криминалот со дрога ќе се сузбие, и здравството ќе се опре, и све ќе се опре. Пошто кај нас владе анархија, беззаконие. Никако ние обичните луѓе, само си збориме, си филозофираме. Јас викам на жената на стари години, ке се запишам факултет да запишам. И јас станам филозоф као сите тие. Само некој од друга страна да не дојде да ја командува. Биде да им поздравени. И поздрав нека е на Србите у свечниот ден Свети Сава. Као што е кај нас Климент Охридски, кај нив е Свети Сава. Утре голем празник за суседите. Нека се живи здрави сите. Мир да дава Господ на сите луѓе. Така, благодарам многу и за вашето јавување. Жалам што на стари години сте се ставиле и на такви размислувања да запишувате факултет. Иако и во тоа па има нешто добро. Човек учи додека е жив и човек се чувствува млад се додека работи во него потребата за некои нови знаења да усвојува. Не знам дали имаме гледач за простор за уште еден гледач. Добро утро, добар ден Македонија. Добро утро, Тале, вие имате честа да ја затворите денешната емисија. Повелете. Само македонци ве не знаат дека во недела е Свети Прохор Чински, Свети Гаврил Лесновски. Еве затоа вие ги потсетувате, вие сте ни потсетникот за верските празници. Дај Боже македонци ве да почнат да учат нешто за себе и да не бидат како човекот пред мене во очај, очаен. Ништо не чини, никој не чини во Македонија, Македонија не чини. Само ни се спас тие однадвор. Е кој Бейли или ова американкава или Џо Бајден да не бидат тутори уште поголеми. Тие командуваат со нас, тие го донесе Заев на власт и Јали Ахмети. Тие договорија војна со СДС и со ОНА, да има војна да го турнат ВМРО од власт. Втора реприза направија 2016 и пред 2016 со диво населе, тие американци и СДС го организира договорено, да го турнат Груевски ВМРО. Оти Македонија живна со Груевски со ВМРО. Да го прашам човек, не, да му кажам на човекот премина да тие другите скептици кои се очајни, а очаен е човек кој сади цикви со сатаната за жал. Така се зборува сад. Нека размислат малце. Оти, ако памтите, и наши македонски великани, нели, од пред Илинден, кога нели имало дел предавници, викале да бараме спас од Србија, од Бугарија, од Грција, од другите од надвор,
нашите македонски великани знаеле дека тие зло ни мислат, ни Срби, ни Бугари, ни Грци, арно нема да ни сторат. Е така и сега е човекот пред мене. Само други од надвор, стечаен управник, друг да ни управува. Абе како бе човек бе, доста со тоа самоништување. Македонија има великани, исте га има, способни луѓе, патриоти луѓе. Груевски беше советник на српска влада бе луѓе. Како може да му чини Груевски како експерт за економија, за развој, за се на Србија, а вие Груевски го турнавте од власт? Како може та логика, не знаме. А Груевски договори, руски гасовод за развој на Македонија, за чиста енергија из Македонија, за термоелектрани на плин, а не на чумури на мазу, за топлани по Скопје, градеше цркви, манастири, цело Скопје, цела Македонија, во време на Груевски, ВМРО се христијанизира како библиска земја, белује. Фабрики, помош за повеќе детни семејства, помош за пензионери, преспари, лекување, бањите, живна кајна, Гимна Сева Македонија, 150 нови автобуси, 150 нови комбиња, катни гаражи во Скопје на секаде, спортски сали за деца, крстови се покрсти Македонија. Вучич го фалеше, Груевски, учевне од неговата многу способна влада, дури беше Груевски на власт, имна фабрика не дојде во Србија. 280 фабрики дојде за 2-3 години во Србија, од кога турнавте Груевски и ВМРО. Е, сега не ви чини. А бе вас, господе премиер, нема да ви чини, еј. Доста сте очени. Има разлика, огромна разлика меѓу ВМРО и СДС. Огромна разлика. СДС е сатанисти, геј парадери, ви благодарам, Тале, ви благодарам и Стекоа, ви благодарам многу за вашето јавување. Воедно бевте и последен гледач ова утро. Одиме малку со реклами и се враќаме да си се поздравиме. Тука некаде ќе го заокружиме нашето денешно утринско дружење. Во моментов имаме температура од високи 9 степени над нулата, кои ќе се движат до 11 максимални денеска во Скопје и регионот. Уживајте во овој последен петок во месец јануари, ама и подгответе се за нови заладувања. Од недела па натаму ќе имаме повторно пат на температурите до минус 10 степен, што значи дека е зима и велат секој месец која содржи буквата Р е неизвесен и треба да бидеме подготвени и за големи студови, но и за други крајности. Ви посакувам убав ден, убав викенд и се гледаме понеделнички со нови содржини на истото место во истото време. Довидување.